Dobro je večer, nasite, dobrodošli v ušteden stream, samo se izvinjam. Gospodine Bobi, nije smo živo, da li je itno? Gungš. Ako nešto nema itno ništa. Ajde. Ajde, čao. Ajde. Dobro je večer. Večervak je, bidam sam, večervak imam malce poopušten livestream. Mislim, sprati mene, Zoki mu se gleda telefona, da me Zoki je dojen za nešto drugo tuka. Hvala vi što ste i ova večer zajedno so mene. Тие што до сега не сте гледале ваков тип на лайвстрим кај што сум сам, чисто да ви објаснам дека до сега имаме направено неколку пати вака и поентата на овој лайвстрим е да одговарам на вашите прашања, поентата е малце повеќе да се доближиме, бидејќи сами знаете колку има гости, дека немам толку време да ви посветам на вас, затоа денеска ќе може да си поднаправиме муабет повеќе. Сите сте свесни што се случи пред неколку дена. Стајв стори дека сакам малце да се трнам од социјалните мрежи, да ме снема. Така, искрено тешки два дена. Тешки слики, тешки моменти и свето. Меѓутоа, си реков, шо е поента да сеја на све ова, да... Шо се смееш? Не, бе, Зоки. Си реков, шо е поента да сеја да седам дома и да... тагувам и да бидам тажен и се тоа. Шо знам, ја кога ќе запалам камери и кога ќе си правим вака муабет, осеќам свој, затоа и сакав денеска да го направам ова, за да си помуабетиме на крајот денот. Ја ќе си јадам да ви кажам денеска сендвичи од Сач, кафе, затоа што и лабав муабет. Зоке, ти, тетко една, саш ти ставиме микрофон на кон? Дај. А? Дај бе, ставиме микрофон. Ставим микрофон, ај. Чекайте, луѓе, ајде. Не, бе, Зоки, не може да остави да си правиш стрим. Ај. Чекай, ќе го ставам, чекай. Кај знае го да го ставам, ја го ставам. Дали го намести? Тетка Зоки смока. Аз съм дичим да разпочвам. Чекай, изключен седим. Без Зоки не иде, ево Зоки. Сръцка да не седи, я ке пропадна. Па реално. Сам. Шо значи да не си го поклавате вака? Поклавате што е? Да не си оставаме. Поклавате. Од кај си срцка ти? Дали ќе остане левот на канал, па не знам, ќе видиме. Значи, шо беше сега моментот? Рагбито срцка скупичко. Ајде. Спонтано дојде моментот, трябваше да терам само, е Зоки тука е. Моментот што ми беше, значи, утре, ќе се одржа хуманитарен концерт во Штип. Почеток около 21 часот во салата Ацо Шопов, односно Дом за култура или како и да е. Така да, утре нема да има подкаст, затоа денеска од Крусел ќе добиете неколку подароци. За Зочко не му донесов од Сач, меѓутоа... За што? Може слободно, ако сакаш да, ако си гладен. За две недели се женам и едноставно денеска реши фај да си поднаправиме лабав, муаве, Зоки, ти како си? Јас, Стефан, знаеш зашо највише дојдов? Да ти дадам подршка за коментарите што ги пишува после смртта на Кико и цела Македонија прашува кај се парите. Па како не ви е срам калошари еднинско буџетни? Прво, Стефан направи една огромна акција каде што собра пари за 4 дена. Ние само помагавме у бекстејдж, така беше. Ама ти си ја тераше сам таа акција и на крајот на крајштата тие пари се на татко му, на детето. Ако сака ќе ги фрли у Вардар, ако сака ќе ги донира, што сака може да прави, ние сме ги дали на Кико му било толку пишано и тоа е тоа.
Читав на Твитер некој. Значи, така. Какви гадни коментари ја читав, тоа не да е Боже у вам Македонија да се разболеш. Вие сте сите ни клошари, ни скобуджетни, а рамдави. Знаеш, проблем, мене, после војна сте генерали, имаш и доктори кои што излегува со изјави па дека... Па тој доктора што ти е родина, што ти е тој Лазаро Клошар... Не сакам да зборам лошо со чек. Ама ја ке зборам. Не, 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 чеки, значи, чеки, он кажува дека болеста била до толку, таа нели не излечива, а чекаме малце, дечко, ти си доктор, треба да даеш оптимизам. Треба да кажеш дека е 21. век, може би Турција отишла понапред со лечење, а не такви некои глупи изјави, на крај ти скочи дека ние джабе собираме пари. Да, сме значи, знаеле, ама джабе се мене ми е братучет, не сам стварно не сакам сега да се сватим дека почнав ми да плукам. Ако дојде ке тебе на сватба, ја лично ќе ме го упукам ово глава. Много нечовечки овие, много. Знаеш како, филечки. Зашто не излезе никој пред да се случи све така ова, кога ќе дојдете у ситуација на родители да им кажете дека не може да се спаси, тоест, еве, ќе бидем и ние родители, па дозволете да дојде ситуација да си кажете за своето дете ќе се откажам пред да се деси. Значи, за своје дете, макар немало ич проценти шанси, кога твоје дете ќе се бориш до крај. Така, и не е дека немаше шанси, да, таа болест која што Кико имаше неизлечлива, он никогаш немаше да биде нормален. Меѓутоа, со тој третман во Турција и тие пресадување на матични клетки во неговиот мозок, ќе беше многу подобар од тоа кога беше добар. Значи, он ке ја имаше таа таксија и како и да е. Меѓутоа, многу нефер сеја во оваа ситуација, било кој да излага со изјави, не човечки, оке, од медицински аспект треба, нели, во оваа ситуација да биде професионален. Ја све тоа го разбирам. Абе, почекај, така? Така е. Почекај 15 дена? Не, оке, значи, тие луѓе чита. Дете што не се оладило, они почеа више, аман, зашто, како? Да. Значи, срамота е и оставите го на мира тоа момче да си почива, сега си ке бок. Ама тебе мораше да ти најдат некоја ситница за сето тоа хуманитарно да го фрлат во вода. Ова е Македонија, ова е македонски селечки народ и они чекаа само една обична реченица да се фатат и готово. Зошто собиравте пари, на други деца им треба помош, бла бла бла. Ма ја кажав ќе добијат помош. Па сеа. Значи, јас ти реков, тие пари се на татко на Кико. Јас знам дека сгрешив. За него беа собирани, детето почина, он што сака може да прави со тие пари. Ако сака ќе иде у Дубај на одмор. И крај. Значи, гледайте, јас знам дека сгрешив од аспект што Горан фала ти на 1 долар, браво зо кептен муабет на место, баш убаво им кажа. Па нормално ќе им кажам. Мојата грешка беше во тоа што дента кога почина Кико, јас и Горан татко му седиме надвор од Систина. И ја и во таа ситуација разговараме со Горан, шо правиме со парите. Пази, ти починал синот. Баш. И ти у таа ситуација разговарам за парите. Морбидно и малце и ми вика, не човечки. Он ми вика, ја му викам хуманитарниот концерт, не сакам да го правиме, неам за Кико ми беше поента. Да. Не Стефан последен атер, како се вика, последен намин желба од Кико и од мене, така ќе го напреш концертот и парите ќе ги даваме на друго место. Го гледам, Горан, не можам, ова е за Кико. Не ќе го правиш. Ја викам, добро, за Кико ќе го направим и така нека биде. И во истиот момент ми вика, стави стори каде што ќе кажеш дека парите ќе ги донираме. Ето е мојата грешка. Требаше почекаме 5-6 дена. Да. Затоа што сега нормално е, многу луѓе пишуваат, барат, ја тоа го разбирам, многу луѓе со судбини и се тоа. Меѓутоа да не разбере човек дека вчера бевме на погреб. Така е. Ама, знаеш како, јас исто те видов уедно, те познавам долго време, и неќе која се возевме да го видиме Кико нели во болница IT, ја додуша не отидов да го видам, ја ти кажам искрено и во тој се... У таа ситуација те видов од некој друг Стефан, кај што ти беше премногу загрежен, кога седевме во кола, ако се секаш ми рече, Зоки, мене не ми умрел некој толку некој близок, јас не знам како е, каква е смртта, така? Ми кажа на семафори. Ја кој ти реков татко ми кога почна, јас сум го поменал тоа и знам како е. И само да кажам, и после сите тие твои напори што ги напори, и се даде себе си, му даде на детето една светлина во животот, разбираш? Оне можеше да се движи со раците, па те сакаше, те гушкаше, па рапувавте, па ја ги гледав сите видеа како бебе сум плачал. И сакам да кажам, и кога ги читам тие коментари, ми се одеше една вечер на секој посебно да му еба мајката. Буквално, вака, да имам пичка ти матери, да видиш, ајер да не видиш. То толку сум се изнервирал, затоа што не е фер. Разбираш? Па не е фер, тоа. Пусти проклети пари, угрзда си ги пикнете. Разбираш? Така да за тоа дојдов. Чекай да кажам само, фала Дон Столеоне, фала ти на 10 долари,
Секрет Луна 500 денари, фала ти, викаат што сакаат може да зборат Стефан, правите луѓе, знаат каква е родителската љубов, така на што е, се се спремни. Точно. Испада много голем човек, а тој доктор, нека се праша колко е човек, поздрав. Значи па ќе кажам, многу е, ја почитувам... Степа, не ме да го брани, што е докторот е стварно клочаран. Зоки, многу ја почитувам, значи, нивната фамилија, не го почитувам, не е он... така. Меѓутоа, единствено, јавно би кажал дека ваква ситуација, да, докторот, тој аспект медицински, он треба да биде секојаш точен, јасен, макар нас не болело. Меѓутоа, многу неферин е човечки, следниот ден, откако починал, да ставиш статус, дека немало поента неговото лекување. Чеки се, они која нека дојде сега на друг родител, кој што има друго болно и дете, да каже, а, и пред да умре, не се лечува. Да му каже, нема надеж. Будалетина една. Луѓе. А баче, кога докторите дипломираат, нели, имаат една заклетва што ја даваат. Да. Кај си, бе, ти дечко, со таа твоја заклетва? Ти не си христијан за мене. Ти си монструм. Не е фер. Па не е фер. Значи, ево, таска утре секој кој што може да дојде на концертот од Кико за Кико. Да, утре ке дојеш? Ке дојдам. Чекай, е, ти. Значи, и почнав да читам и како се вика коментариот типот на што сега со парите. Значи, еве ви кажам, а што ви е вас гајле, што со парите? Пази, еве, баш прескам и се јави што гора, ви е колко е свесен човекот. Утре треба да се видам, да седнеме на маса, да одлучиме, мислам, одлучиме. Види, прво мора да се разбере дека не сум јас тој кој што треба да ги даде парите. Јас немам денар на сметка, јас не земав денар од ова, јас не го направив ова за пари. И сега луѓето викаат, Стефан, кај ќе ги даеш парите? Не сум јас тој кој што треба да ги даде парите. Има фамилија, коцеви, јас сум тој кој што пренесуваше целата работа и го засекав Кико како помал брат. Така си. Ја реков, чекајте луѓе, не... Па, не знам, некам да се, некам да се. Види, тоа семејство цел живот кога ги прати, ги пратат парите со Кико, ја тоа го знам. Ако денес се купат лонче за кафе, ќе речат еве од парите. Ако купат не знам куќа, станче, нешто ово, ете од парите, тоа ќе ги прати цел нивни живот. Па, има ли алал на тие пари, бре, човек? Нема, ама луѓето се болни. Значи, дали од брзинава на живот, дали од финансискиот аспект на живење, то толку ли кај луѓето не остана човечност и страв пред се од... Да. Психопати. Едноставно, психопати. Не, знаеш до кој степен... Види, они мораше да ти кажат фала. И сега, ако... јавноста. И сега јавноста е толку болна, што не може да ти каже браво, Стефан, што напред ти, и мора да те плюкаат. Разбираш? Тоа е, не може да го изговори тоа фала. Браво, Стефан. Тоа браво не постои у Врачева земја. Нека плукаат, човек, е внутре. Зашто? Знаеш, многу сакам да имам истата енергија да помогнам и на друг. Па да, да, но како да помогнеш кога? Многу ме пиша. Доаѓа те обвинуваат дека јас нешто лошо сум. Готово, парите, јас сум знаел дека он ќе умре и сме направиле намерно акција. Идиоти, идиоти. На две недели пред свадба. Класични идиоти. За 10 дена треба се женам, треба да имам енергија убава ја. Дали е некој нормален во оваа држава, не разбирам. Не е нормално. Ти го помина тој пат со неговото семејство и ти тоа најдобро го знаеш. А другите кои бебе? Така? Ај сега да збориме за твојата свадба. Ајде, кажи зашто си тука. Е... Зашто сум овде? Значи, дој му се јавив на Стефан. Викам, Стефан, кај се со Марта? Вика, у студио ќе снимам. Викам, ајде ти донесам тоа што треба да ти го подарам на свадба, да не го макнам со мене или у кола, па таму на тоа ресторане, коселјацина. Јас ќе го дам подарокот. Во име на Хелена, пред време, секунда. Ајде сега да пишете се, дали ка ви се свијао. Марта ке ја ајде, дуј Марта и ти да држи стиката. Не ке ја скршам. Ајде, Мартич. Она се соблича. Јуху! Тарарарара. Држи маца? Срцкаве. Пази тоа сакаш да не го скаши моите селепите коњи. Вау. А Марта? Навалија на овој мозок. Ама чека малки, мора да го извадиме, зашо многу ружно. Навалија, стрчу на овој мозок. Чекай цел. Не, од светлото рефлексија. Не, ова е вак како да не прави. Ама да не си го нешто? Не, има да за тоа. Ова е Марта, ова е Стефан. А беш? Баш да женско лице кој. Да. Шо утрцкем се бенди со мојата се... Ајд пишете дали е убава. Па Валјо, да. Кај имаш нож? Нема. Добре. Чеки. Да не сте бе на кај скидиш, ке тоа обесам.
Ajde, moj, tetko. Eme, Dalje je dobra? Nova je jaka. Top. Čekaj, Stefana, te slikam srcka. Skupička. Pa skupička. I nova je dobra. Ne li? U kula je vozam 4 dela. Дали ова пишете, луѓе? Дали ви се свија? Ајде, тебе насме се. Чекам. Ново. Ништо, сега треба да ја подпишам. Стаја тука. Така е редот. Како да ставам овој голема? Па не знам, најди се. Јуху! А Марта, шо ќе кажеш? Го ептам. Те свија? Да. Чеки сте. Така би се убави коњите. Ова сачов твој. Срцка. А кај се, чеки главка на коњите, кај се? Бамо се? Да. Како да ја напишам? Тука вака? Ајде, шо ќе напишеш? Чеки, сега да имаш шо ке пишем. Чеки, да луѓе. Кој е црниот, ако е белиот Лазаров? Марта! Шо напиша? Чекај. Сега ги прочитам. Чушкар ли ја праеше? Вика, да. Да. Чушкар ја праеше? Зоки, фала ти стварно од срце. Много ми се свија. Много е убава и се гледа дека си има патрујан човекот и много е голема. Кај собер останат? Кај ќе сте му дневна? Може. Значи, фактички, ова, знаеш дека ни е првиот поклон за останат? Е, хеј, до прва ке имате. Браво за мајсторот, вика, чушкар број 1. Много убава. Точно знам кај ќе знам. Зоки е човек што знаеш што да поклони, браво. Течен нос. А дата која да ја пишеме? Е, па дали од свабата или од денес? Па денес. 26.6. Сварно е предобро. Жпгао. Шо пиша? Демори! Дата кажи? 26.6. 26.6. 2023. 2023. Бака напишав. Нека коњите ве однесат во местото каде што вие ќе го наречете свој дом. Фала ти срце. Да си ми здрав и жив. Да си знае, бе, срцка. Да си ми здрав и жив, уште 100 години. Фала ти срце, да бидеш таков, еден, срцка. Еден од најубавите, ако не најубавиот поклон. Това е реално, срцка, видиш убав коњо. Видиш си убав ти. Ова си ти. Кога сум јас, ова е Марта? Ова е Марта. Ама стварно е многу убава. Уживо е поубава. Па да. Многу е поубава од колку на слика. Човекот ме замоли кој ќе ја ставите на дома да ја сликате, да ќе има кај него колекција на интернет. Пошто има продажба на интернет и вика ќе им биде чест да ја покажам. Ами рамката си ја погоди. Рамката се скита, а е скупичка. Таму во аеродром ми ја праја. Сакам да биде црна со сиво, гледаш? Многу убава. Како ќе ја донесеме до дома ова? Е, па се ску кола ке седеш. Ја дредена у кола ја возам. А? Па нема да ми ја собере у купето. Ке те ја собере. Ја собере. Чека. Мислиш, сликичка ти купи од метра. Кове? Дебре! Нема и такви стресове. Че видам шо викаат вашите пријателчиња, сакам ме изплюкаат. Спонзор му ја купил вака така. Не, е спонзориран ово. Дали Лазаров е обожавател на коњи, па нормално. Чашата кај ме зема? Еве ти ја. Еве ти го и ова. А кај се ти открузал? Кажавме денеска дека ќе биде лабао. Ај сега може да се скарате до свадбата. Бог тат, шувај да брани. Денеска од Крусел имаме еден куп поклони кои што ќе бидат за вас, меѓутоа за да ги добиете поклониве ќе треба да не гледате. Не ви ги давам сега. Лазаров е превозбуден. Па нормално скупичка слика добива. Види, ја колку Ферари. Мене ми е само очува. Криво што све се дешава ова на 10-тина дена пред свадбата. Добро, Стефан, живот тече понатаму се. Да, сега имам ден 2-3 да се прешалтам у друга енергија, у друг мут.
Еве, утре хуманитарниот концерт да го истераме и да... Лазаров, да истрижи се. Немам време, брат, утре ќе се истрижам. Како се вика, да пробам да се прешалтам, за да може веќе да се фокусираме на свадбата. Следниот викенд, значи не овој што иде, значи не за 5 дена, туку за 10-15 дена веќе се женам. Ке се женам ја. Ја кидам по невестата. Ке дојаш ти преко ден? Да, ке облечам две одела. Првото ке биде, второто ке биде црно, го знаете, тоа ке биде онака све есма стил и ферос муставовка цветкот. А преко ден ке бидам у бело одело. Вчера го купив од не манго, како се вика тоа? Ти ке се наджугаш преко ден? Па не. Ти ке се наджугаш? Значи, а јас денеска го земав, многу убаво моето. Знам откаде ти. Много добро, од сеньори. Од сеньори. Не е проблем да се каже. Е, и... Стефан ти дадоа парички, 250 нарчија. Бубе Стефановска, мојот најголем поддржувач. Поздрав до Бубе, дојди на свадба. Ајде ги покараме са твои фанови да дадат на свадба. Леле. Ке има црвен тепих? Не. Не? Не. Па као, зашто ти има црвен тепих? Долче кабану у калта. Колку што това за гардероба? Тецка многу. Искам да бидам. Колку? Тиките ми се многу јаки, неќе ми стигна. Не можам да кажам сега цени, после ќе ме плюкаат. Што да најдем? Кажи, кажи. 100 че? 600 евра. Поише. Поише од 600 евра да се по тиките? Да. Чекай сега да видам што ви кажат. Зоки нека дава пари за да ја земеме невестата. Кој ќе бутаме врата, ај донирајте некој 350 денари сега, тие ќе му ги дајме на Зоки за да, да ги даје. Да. А чека, ќе биде класична... Трябваше да ставам, место бакшиш, да биде за буткање на врата. Да. Ај смени. Стави. Буткање на врата ке невестата... Појачај таму 150, што сега. Чека, сега. Марта, кажи сума за која што ќе ти ја бутнеме вратата. Вие како мои фанови вечерва треба ме поддржите за да ја бутаме вратата на Марта. Сите по 1 евро. А чека, ке... 1400 многу. Ке ја земеме традиционално? 1000 евра за да те буткаме врата. Срцка за 1000 евра, ај Зоки, друга ќе не едеме. Па реално, Марта. Може и две. За буткање... како да ставиме donation goal? За туркање на вратата на невестата. Да. Туркање македонски. Турни го. Еве го Данијел, не буте, треба да ја правам после. Срцка, еве ти како мајстор на врати донирај прв, ајде. Данијел мајсторче. Марта претер. Стави 250. Ја, значи тоа е на 8, така? 8 јули. Ја 8 са Бајле, ја земам Хелена од аеродром, стига од Нов Зеланд. Одиме право на шминкер, фризер, бла бла бла. Кога стига Хелена? На 8 са Бајле стига. Са Бајлето? Треба да ја земам од аеродром. И фактички одиме право ке Зоки Давидков. Таму ќе биде невестата со незините, така. И ние преку ред, шлап, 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 после да ме по невеста, подам дома, се туширам и се облакам гламурозно, најгламурозно на свет. Еве, значи доле се има за туркање на вратата на невестата. Значи 250, ако има, сите кидат за невестата, овие пари се за Марта, не се за мене и Зоки. 30% за Јутуб. Имам изненаджење, или ке дојам со црно Ламборджини, или ке дојам со бело. Па дај ми едно. Дали ќе има влог, да, не само што ќе има влог во четврток, имам некои идеи за рилсови и, например, мене лично многу повеќе ми значат видеа отколку слики. И мислам дека, до сега имам договорено сигурно четворица кои што ќе снимаат и мислам дека ќе треба да, уште двајца плюс. Што да снимаат? Да снимаат, само да имаат кадри, пошто имам неколку рилса смислено и сакам да бидат од едно спорт кред кадар. Ја знам Стефан сите македонски ора. Пајдушка. Оптан, топтан, тоа по невестата, курсе тресе и знам да мешам. Така да значи... Ајде да мешаш денес. Па се, али, со донација од над 10 евра, Зоки ќе меша. Сецка, сите ме пишува дека многу ефтино не продаваш. 10 евра, 20 евра, ај тоа го преку... Добро, за 50 евра, Зоки ќе тверка, ајде. Стефан, ако имаш конј, вика како боја ми сакал да биде. Каква боја? А, шарен. Колку луѓе ќе бидат на свадбата? Па мислам неколку 320-30. Ке се поеба. Човек, многу, ја имав поиш, ама... 49 денари ти даја некој... Демори, Данијел! Демори, Данијел, тетко една. На толку пари... Баш. Не знае колку пари има. Ниско буџетен. Јас знам да го играм пајдушко. Стандартното. А други ора не знам. Ама ја ќе се застанам у средина и ќе си правам. Али ја, луѓе, ја чекам бисер балкански. На бисер балкански имам спремено 500 евра,
30.000 арки, сите на музика. Динг, динг, динг. А ја ке ја пеам. Ако ја пееш ти на тебе, дарка ќе ти оставам. Динг, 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 динг. 250 пак лапа. Ајде, полека, полека се полни. Бубе, фала ти на 250 денари. Ај од полото вие што гледаат по 100 и дости... Е, реално. Сите по 50 денари, Марта има за... Како се вика? За невеста да ја земе. И за подвезице. За 250 евра малце. Па малце. Оваа срцка не е нормална. Ти си ненаситна. Ајде, пиши таму на друго. Види, знаеш како вика луѓево, кога ќе се жениш, ќе жената се менува отпосле, у брак. Ова е сега поменет. Оваа уште не сме почнале, е, види ја шо пре. Па да беше... Роберто Павлески, 250 денари, 200 по 200 ќе се соберат полека. Зашто се вика Сач Пица? Затоа што Сач Кафе ти е во Изгейт, а Сач Пица имаат во Сити Мол. Има уште едно во Тетово. Овој беше и... менеджер, како се викаш? Едис. Едис. Супер се Сач. Имаат многу баа храна и со нив се договорив... Имаат журка у четврток. Четврток имаат, тоа ќе го кажеме, да. Инаку со нив се договорив да... Зашо не се полни... Донейшн голот, бе, лорд? Зашто не ги чита? Сеја прочита? А, ете ги, добра се полнат. Кажи го... Е, се става пари на небесата во кондурата. Марташ, да? Па да, де. Деверот треба... Кој ти е девер? Даре. Даре? Даре. Даре. Зуки, кој ќе ти биде партнер на сваба, дај да кажу одма? Хелена Розам. Хелена си има маш. Тебе кој ќе ти биде? Ја, тројка ќе правим. У тројка идеме. Нема цена. Дон Столеоне Петров, 10 долари, Зоки Цар, ајде уште малце и Марта ќе ја буткаме вратата. Значи, Марта, ако ги се... Ај, 500 евра, Марта, се премисли. Ја ќе дојам на свадбата. Зашо ми позакаваш лошо? Не си замисли, фен? Марта не се појави, Стефан, замисли. Ќе задавам. Оди ме презгледа ко утепани умрали. Ќе облече ли Зоки танга на сватбата? Ај, танга сега носам, не па тогаш. Требаше да ги викнеш и next time да запеат патриотски песни. Полека, бе, луѓе, све е тоа во процес. Ај, ке правиме во Маровска вечер. Полека. Абе, зашо се решти? Не постои сватба на која што ако нема патриотска музика... Те прашуваат кој е кум? Кумер Ристе Габровски од Струмица. Пејачот. Пејачот. Значи, Ристе е партали, во секој случај. Што се смеат? Деверот, чеки, деверот треба 2000 евра да стави во штикла за да изнесе од дома, иначе јок, а 1000 евра за врата бутај. А знаеш дека на некој сватби деверите ги ебат? Мисли го издупат на сватбата. Кај го има тоа беше ти, Господ? Ако не ме, ја го измислив. А извини, поздравија Оле, кажи, дај може во живото 250 евро, малце да ја бидат. Те прашува, зашто Мандар не ти е кум? Зашто Мандар не ми е кум? А Мандар, ако ти беше кум, требаше тогаш се твојата една сопруга се откаже од работа. Да се и дома да чува деца. Збогум архитектура и таму дизајн. Не, сери. Не, еј, чеки, стои, не кажа фала на донација, стои. Кирил Илиоски, фала ти брат за донацијата, заборев. Како се вика, а знаеш ли како си јаме со кума договорено на за сватба? Пред кога сме си ти мрда? 6,5 години, 7 скоро. Да. Е па пред 5,5, рецимо, бев во една дискотека, пепел направени, двајца пијани, и он со мене, и му викам, ќе бидеш кум на сватба, ќе ти битам. И тоаш го запишав кум на телефонов, и така остана до ден денес. Ама фино дете, сега го запознав да, некој скоро. И така е ден денес, и сега кога дојде време за сватба, мислам, беше тотално идиотски да не биде кум. А и многу сме близки, многу го сакам, многу го почитувам, и многу, многу ми значи, така да... Кум ние дугме, бе. Тачно. Фино момчето и девојка му. Таму е девојка така? А? Девојка му е таа. Шо беше со нелубавка? Оле, да. Цереш на се од корен. Ајде, кажете репертоар, што сакате песни да има на сватбата? Леле, што сакате како они да ќе бидат на сватбата? А зашто да ги поканеш сите стварно, да ка дојат? Е, како бе срце? Барам нека маптаат пред ако. Токо ќе поминувам јас. Како? Да маптаат. Да направиме како ние, да се сикаш код звезда, да направиме црвен тепих од двете страни со луѓе. Марта, ајде гостин да бидеш и ти. Ела, ајде земјам столки и си правим обед за сватбата. Ајде,
Ела. Не, не мисти го микрофонот до таа страна. А после гледаме од диско, така? После свадбата. А, да, после свадбата, да. Ех, една се организирав, не те се видиме 6 години. Ке седни Марта денеска, ајде. Ајде, Марта, да раскажа твоите халина. Та, има муабе, девојачкото. Како беше у Белград? 50 евра доволно ли е за уплик? Не е доволно, реално. Не е малце. Сега су покачени цени за... Не, шала на страна. Су покачени цени за, за менија. 50 евра не пополнува ни трошокот на гостинот. Па, така да сите шуки ми дојдете на сова 50 евра малце. Ја ке да ги сместувам гостите, е така заебавам, ви кажа тука. Да, да ги сместувам ја гостите, ке бидам хостеса. Лайв стрим од свабата на Лазаро... Не, не, не. Ке имате, па мислам, нека еден сад видео сигурно. И тоа ќе оди, ако средниот викенд е свабата, после тој викенд ќе гледате видео. Oh. Срцка сад, сад типо сакам да го направам како документарец. Па, wow. Единствено ми е многу мака, што со Кико се договорихме ми доја на свадба, па после да лета за Турција. Е, па ништо. Али... Нека почива во мир, мислам нека ќе не гледа одгоре. Имам желба да испеам една песна за него на свабата, али ќе си дојде. Ќе пееш таму? Па една песна за Кико ќе отпеам. И утре во Штип ќе отпеам. Колку сат утре во Штип? Во 9 вечерта, 21 часот. А у четврток сме во Сач. Прашуваат сите дали GP ќе ти биде на свабата. Па се чувме со GP? Ќе ми пише нешто било проблеми у фрки поима неам или у позитивни, не знам, за да не тропнам нешто, треба да ми пише. Вика, треба да биде мандар кум. Како бе мандар, не ти е кум, еј, срамота Белазаров, Бруки, Старосват, вика го мандар одма, јада сум мандар, муа бе не ти правам Белазаров. Е па вајда затоа не си мандар. Шо да го кажам? Буда бетина. Ќе има ли видео од утрешниот концерт? Па мислам дека нема да снимам влог. Абе треба да има стварно. Не ми е. Кратко некоја. А? Кратко некоја видео направиш. Не, ќе направиме сигурно некои рилсови такви, али не можам да. Не ми се снима стварно за YouTube утре. Наставно ми дое да, премногу. Да, да, 3 долари. Боже мили. За полесно да ја платиш Бирсел Балкански вас пасеска. Фала ти за 2,5 евра. Уште пута 10 од 2,5 и таман. Не, малце, пута 100 треба. Оти мандар не ти е девер, па нели девер треба биде помал? Нели девер треба биде нежен, ти помал от тебе? Да, дейтенца некоја. Да. Девер не се става исто годиште, у принцип. Па вика, викне го лорд да снима. Лорд ке снима? А, сутре? Да. Значи, лорд ке дојде, само мене не ми се снима цело такво видео со најава, со не знам шо. Утре давам се од себе да биде позитивно колку што е многу. Стефанатор ќе го викнеш на свадба? Не. Немам причина да го викнам, јас и Стефанатор не сме блиски, не сме другари. На свадба се викаат блиски луѓе, мислам, немам ништо против Стефанатор, јас само. Видео некој може кратко во чест на Кико. Значи утре ќе направиме рилс некој таков, обавезно ќе го овековечиме со такво нешто, YouTube. Не. А утре кој ќе пеат на концертот? Утре се Таско, Двабона, Барбара Ракичевич, Лина Пеовска, Огнен Здравковски, Тајзи. Заборавам некој? Друг. Па мислам дека утре ќе бидат едни од најдобрите што се моментално на нашата сцена. На сите што им сајф немаше од ниту еден муабет пример, чекај да видам дали можам, дали не можам, туку само што пиша Фодма рекоа нема проблем. Ај Пајак, да, извини. И Пајак ќе биде утре. Два боја се ги викнали, Панчо, ДНК, прашуваат. Каде? Панчо Денка поканате на свабата. Не луѓе, значи ја со Панчо не сум близок, ни он све е окей. Два бона се викнати, со два бона се дружиме во секој случај. Ритко ќе го викнеш? Да, ритко ќе биде прв на мојата свадба. Ке дојде? Да. Не. Откај да знам. Ајде Марта, те вика да дојдеш. Ај Марта, ела. Ајде. Ела, ајде. Она заспа. Уморна е, кузна е шо правила во Белград. Танчер и ова она. Дуј да кажеш кога ти се пушта, лело. Се пушта е Србива? Лажеш, ти се пушта. Не бе стварно на Лина и се пушта е Србива. И Лина е јака. Дуј ди, ајде. Не, еден сам. Ела. Се значи што може. А кој е Марио Ангеловски што ти вика да го прашаш да го викнеш? Кој е тој Марио Ангеловски? Шо е тој? Аха.
Зајаби комити Ѓурги, време е да се сменат некои работи по свадбите. Ко прва песна за кум, кума стара со, па жена му девер, татко не не вага кај мене. Сега ќе ги има тие неколку песни, ама не е старо сват сега. Значи, кум, зет, како му дојат 2-3 песни. Сакам после тоа 2 саати оро, народни македонски убај, патриотски песни, затоа што сепак традицијата, јас сакам да се испочитува. Значи, до вечера, докај 10 саат, сакам да има од типот на Ѓурго Бисер Балкански, не знам, таков тип на песни. Вечерата и после вечера одиме на забавно на Турбо Фолк и после тоа DJ Маца. А кај ќе свири DJ Мац? Кај ќе пушта музика? На слабата. Мјузик, да? Добро вече. Оу, хеллоу. До граѓанка. Каква жена ќе ми биде? Шо имаме проблем? Да стану. Заебава? Ова е све кинеско. Ајде. Марта, како се помина? Дечки, дали е све окей, само пишете? Океј, а? Дечки, дали е све окей, само пишете? Топ. Каква жена си сега, ти кажи ми пред сите? 4 месеци помина од подкастот, ти ниту еднаш не седна да ме подржиш. Како не те подржам? Никад не ја подржам. Позека ми рите те подржам. Каква е таа подршка, Зоки? Она те подржува на друго место. Подржува на друго место. Подржувач. Кажи ни сега за девојачко како си помина. Супер весело. Крие нешто, Стефан. Се оросила со Београдјани. Ајде да ни кажеш одма. Како си помина? Колку жени бевте? 9. Не, поиша бевме. 10. И кај славите? У Белград, една вила изнаемивме. Носи тивка. Па попушти од таму. Да, попушти ја малце. На таа пара... Да, малце, кога ќе збориш, можеш малце живот да дадеш у зборењето. Не го држи тоа, заебано е, можеш да збориш погласно само. И шо правевте? Пиевме. Шо да правиме? Не знам, кажи шо правите, кај бевте. Имаше некоја дешавка. Сестра ме на Стефан? Не. Не, зашо Марија беше? Имаше работа. Работи, најше шминки и работи. Не, ап, сеја ја е лакво. Не можеше да дојда. Онака ти шминка за сватбата? Да. Дали ми изневери? Не. 100%. Нели? Она е најстрикната невеста, знае зашто? Ја момачко не правев и нема да правам. Рачунај, се спаси. А знаеш оне пе Стефан? Затоа што цежот ќе си прави момачко после. Секој викенд. Не, искрено не се не ми направија моите браки. Не се издоговоривме едноставно. Ја момачко сметам дека не треба ја да се замарам и не се издоговоривме. Кумов свири пее за викенд, овие нешто други не можеле, па не знам што, и на крај им кажа фајде живеј да терам. После свадбата. Стефан, не заборај гаките на свадбата ги облечеш наопаку за стреки против уроци. Брату. Не такви работи. Шо правите, сајде, збори. Не може само да биде, супер, чао. Нишо се бањавме базен, пиевме. Вторија ден од диско отидовме во Белград. А кој се пушташ на Лина? Леля, не знам, ми се закачиа сите. Пет души. Кој како доаја од 10 девојки на маса, сите кај Лина. Само кај Лина? Да. А лажи кај не оде, не ги така че се не бе. Ајде. И ти си побава. Зашо да кријам? И ти си побава девојка. Ај, кажи им тебе што ти се пуштал некој. Шајте. А, не. Имаш еден кај нас, до нашата маса. И стануваме сега да си идаме. И нешто ни вика ко со Лино исто збореше предходно. И ни вика у стилот ко шо правевте. И ние нешто девојачка славевме, ја му викам. И ми... Ви си Дора? Шо више? Ако е она? Се смее. И... Признај, Марта, не ти дава момачко да преш, ај биди мангов. Да, ќе ме тепа и ќе ме врзе. Како е не? Ти ликов да преш. Не, не. Шо е ова, кјути? Куче. А не го малтретираат? Па тоа слушам, да излезам да видам. И? И до кај стигнав? До... Заборавам, не ми работи мозокот. До диското и некој ти дошол? Ајде, ја му кажав, ја правам девојачко. Чеки, ако дојдеш, шо ви кажа? Сватба ќе правам. Не знам, со Лина предходно збореше и му... Кажи ја по-детално, шо па зборел? Па не се сеќавам, Стефан. Пијана беше толку? Да. Де мори мортус? И...
Нишо му кажа сватба правам за две недели и ми кажа стилот ко е постани уже 15 минути нема опреш. И ништо да си отидам. А згоден ли беше да? Не бре, на човек не личаше. А да не е пушти мандар да го викам таму? Да бе, она возеше другата кола. А, била. Ева ми пикап лайн најарка. Ке се жениш, да, е постари уже 15 минути и нема. И замениш от чекува да му кажа от друга страна, ваше. Ей, да, брат, но е, ама си яко пичко, мате. Леле. За креота. Дай ме по портале. И така. Лазаров щета, што почи на Ферос Мустафов и него. Па да, со Ферос дадавме рака, тука трябваше да отсвири некоја. Да. Дали подржувате отворен брак? Не. Не. А шо е тоа отворен брак? Па да можам јас со која сака. Која сака, мора да може за кој сака. Марта не кажа и за машкото од вилата само. Ајде, Марта. Која е машко од вилата? Ти ја покажам сликичката преска. А кој бил тој? Абе се сликаме со онаа камера на Шодма ги вади сликичките. И една слика, пошо ептен темно сме сликале, а ја другарка ја бацувам у образ. И личи ко, не знам, ко машко да е. И са бајлето сите која станале, биле ко ја гледале сликата и биле ко која сме имале ние машко, која дошле мажика и нас. Може и влегол и излегол. И мислиш дека ме лажа? Ма гарант лажа. Вземи се, сега се земи и за година нас разведем. А тој таксистот ми кажа, ако не врати од дискот, ако се видиме пак за развод, ајде. И оте рече. Или не знам кога беше нека пиши си дуа. Јас ја знам сликата. Значи ја да знам кога ќе се разведам, дека ќе губам све у принцип. Не, не се разведуваме. Дали ќе правите дете после сватбата? Не. Не. Не, дете не. Барем уште две години за минимум. Шо? Не можам дете, нема шанси. Не сум спремен за дете. Малце сами ја поживееме, може. Да, треба да живееме сами. Марта бил на најако. Па станот нас не е готов у ноември месец, декември треба да биде готов. И малце сакав да поживееме заедно. Сами. Да. Фактички ние уште не сме живеле сами. 6 години сами нели е доста, па не е доста живееме се уште јас со моите она со незините. Мислам, станов е купен пред неколку месеци, ама не знам, не ми се дават пари по кирија сега, кој курац, ке почекам уште неколку месеци и ке се живееме заедно. Па нормално. Сите не прашуваат дека е многу глупа, пошто ние пак тече и после свабата пак нема да живееме заедно. И са глупо е, да жена ми, јас сум ваша, пак ќе живееме исто. Ама не знам, вие како гледате на тоа? Добро да ја и така дека тебе спијам, де дома си спијам, шо има врска. Не знам, на сите шо кои да збориме на таа тема, на сите има чудо. Не, ви сте си и дома. Фала многу. Катастрофа, вика. Паричките у... А по-далеко е работата откај мене, отколку од дома. Па е некој стану тинда. А? Гарпуш. И да би кирија да плакам? Шалам, бе. Не. Марта шо ќе кажа сликата од чушка, па шо има да кажа у шоке. Убава е. Марта, тоа што се случува во Белград, останува во Белград. Па реално? Ништо не случа. Види јас како викам у животот. Се додека не дозна другата страна, исто кога не се случило. Затоа, шо ја да правите, ако ве дознат, не признавајте, па макар виделе. Пази с кима спаваш. Хоќе тресно ме. Вака пред сватба. Абе, добро, ај вака, тоа ќе ставам донейшн гол од 1000 евра, вие донирате ми ја да си платам кирија. Може. Па тој ти ке ме нука планува. Опа, и си дора со кој се лапала во овец. Ај. Стефан, зова Васил те научи. За што би си дорче? А, зова, да не кажувам. Рентајте стан куќева, меѓу време не се клошарајте. Абе, не ми се дават пари на кирија, бе, зашто? Зашто? Значи, свака му част на Лазаров за искрен муабет, затоа го цена ми пратам, да си би здрав и жив. И си дорче, значи, општо живото, стварно. Кај не само за варање. Значи, што и да се случи у животот, ако некој
ако не признаете, не се случило и тоа е тоа. Значи, е, Марта вчера, от кај знае аз кај сум бил, така? Тачно. И завчера, и петокот. Знам на камера ми двонеча. Абе, и за тоа се прави комбинации. Добро бе. Не се кире, сега излагам до кола, прошетам на двор. Аха. Значи, ја, ако човек сага, сага, плюс а ти таму не можеш ја да нема момачко, ти да имаш девојачко. Добро, никој не ти рече да немаш момачко. Па се треба ли ја да излезам со некој девојче, да прошетаме, да искористиме последни две недели од нашиот живот. Сега, не ли зоке по-добро човек да има друга девојка и уште една девојка пред да се жени, од кога ќе се жени, така? Е, ајде, ти шо би бирала? Да те вара маш ти кога ќе бидеш у брак или у врска? Ни едното, ни другото. Ма мораш да одбереш се. Everything is here, 2,5 евра, фала ти. Нема да јам брак. Нема се зимам. Дали Неджат го покани? Па не го покани, Неджат, меѓутоа се слушаме секој ден со Неджат во многу добри односи сме, мислам у секој случај. Шо беше овете што звони? Everything is here, 2,5 евра, фала ти. Кажи се, што е по-добро, брак да бараш или пред брак? Ништо. И те подржува, така е, Март. Па така е. А што е по-добро? Да те вара човек да дознаеш или да не дознаеш? Ни едното, ни другото, у секој случај. Тоа, ни тоа. Ретардиран. Кај кидате за... да дознае, вика Сидора. Сидора! Ама ако не дознаеш, не може да те повреди тоа. Значи исто кога да не се... Така а ли е зоки? А која е Исидора? Исидора е на мандар девојката. Аха. Шо мислиш ти за Исидора? Па фила девојка. Ама некој што нема да работи, за жал. За жал да учи. Кеја те па мандар? Не, па нема да работи. Она ке биде македонска домакинка. Ке раѓа деца. Исидора, ајде се у коментар пиши дали ке работиш. Нема да работи. Ке работи бе, зашто не работи. Тоа може за него нема да работи. Ке работи. Пошто ќе го изфрустрира затоа што она е факултетски образована, ќе се прави кариера, што е она архитектка, така? Не. Адвокат. Адвокатка. Ја вика ќе работам. Нема шанса. Ќе работи. Ќе ја врзе дома, ќе ја рока, ќе рага деца и тоа. Ќе рок. Адвокатка се што никош нема да бидеш ако седиш до мандар. Еј, мора нешто да направиме. Дали сакате следната недела, значи сабота е свадбата? Да земеме уште 2-3 микрофони и да доеме Исидора и мандар да ги седнеме сите тука да бидеме. И петокот, фактички ден пред свабота да правиме вај. Како не? Треба да слегнам са бајлето. Ти не се замараш со ништо. Ја треба да станам са бајле у 6 да се шминкам. Тебе бати. А кој те правиш ако са Зоцко? Да, Зоки. Многу ти убава. Многу убава ми ја напри. Зоки Давидков? Да. Ајде да дајме поклони, може ли? Ајде. Иначе од Крусел ќе се опремиме за цел стан што имаме. А шо имаме? Од фрижидери. Тоест, чекам, значи, од како се викаат без за препарати за кујна бе? Бела техника, како беше? Да. Фрижидер. Фрижидер. Значи, до тостери, до нахви за вафли, до, како се викаше, блендери, па до телевизори, па до онакви... Добрата ствар кај мене, ја не знам поима, не знам да сменам ниту сијалица, ни штрафсигра да држам, тоа Марта ќе го користи. Ја го бил. Значи, ајде, пет поклони. Ама што се поклони да? Првиот поклон нека биде ова. Што е тоа? Ова е светилка која што е со магнет од фирмата Искра за некој од вас. Те молам, лорд пишувајќи и после тоа да му ги пратиме на Боби. Значи во Крусел имате буквално све, затоа денеска неколку апарати земавме. Ау, ова е светилка за вагина. Тие бре звуки бре. 100% сум сигурен. Треба вајда батерија да стаи човек. Немам батерија сега тука. Не бе овај за вагина, да виш каде и е, не? Верам дека ова ќе биде корисно на некој. Е нубава светилка добива... Константин Таневски. Е полн нема вагина. Коментирај. Еве за точак. Точак не е. Денеска сакав инаку да донесам поразлични работи од обично што сум покажувал тука, за да видите колка е широк спектарот на производи во Крусел. Света? Ова ти е исто светелка, ама за точак. Оние да ги ставиш, за да не имаат проблем. Луѓе што возат точак, ајде, нека пишат јас во коментари, за да добиете поклон. Па Марта нека го избере невестата. Да, може. Како? Кажи, ова ќе го... Какво? Ќе го подигнеш и ќе видиш некој, ќе кажеш стоп. Стоп. Да идам нагоре? Да. Или вака да пробам? Не бе. Така е. Еде, три, четири... Стоп! Стоп! А, стой не. Па заст... Стоп! Јован Симоновски. Бајда.
Па многу брзо идат. Де. Полека малку. Де. Де. Бам. Полни за гага и курдин покурни ще го лапнат. Еве. Кај го кажа? Јован Симоновски. Јован Симоновски, добиваш една ваква убава светло за точак. А баш е правил. Следно што имаме, ево е фен. Ове ти е фен за кога возите, кога патувате, да можете да се изфенирате косата. И ова го имате во крусел. Јас немам фен. Па дај го на Марта. Не. Ќе ти купам јас бе, јас. Иначе со попуст, со код Лазаров 10 имате попуст 10% во Крусел. Пишете krusel.mk и купете си еден фен за коса од мене. Денеска да направим промет таму да кажат дека има корист од Лазаров. Чекај, дај некоја девојче. Ајде со фен. Ева, Ангела Димитрова, може ли? Ајде. А како ќе ги подигнат овие? Значи, во Изгейт на минус 2 ќе запишеме ваше име и презиме. Ангела Димитрова добиваше нова фен. И сега едни вакви два убави сетови, овие до сега сум ги дал. Шо е та? Исто така од Искра. Ова ти е сет на алати кои што може да си ги користат штраф цигери и тука како а, ја немам вакво дома. Сакаш едно за тебе? Сакам. Еве, тоа е некај за нема. Тебе. Тоа значи дека некој од вас сега ќе го добие следново. Да видиме кој би сакал да добие еден вакво преклон од Крусел. Ау, шубави се овие. Покажи ги срц. Види? А сварно се многу убави. А ова шо е? Срц не угаши со цигари, дебе, па ти прави. Тетка една. Баш се убави. А ова стоп! Шо? Еве, награда добива Христијан Илиоски. Еден убав ваков сет. А ги пишаш кој е што награда? Да. Христијан Илиоски. Има и како се кажува скалпер. Јес! Еве, и другото нека биде за Зоки. Зоки, ти ќе ставиш стори. А ти кажам со... Добро ми оди со овие вибраториве, 15%. Фантазија МК? Оу, парче правам. Шо е тоа Фантазија МК? Тоа е сетска сайт за, за секс играчки, за возрасти. Имаат 15% попус со Зоки Фаци, значи они се ебат и мислят на мене. Може да ни подариш. Андреј, како си? Која позови Милена, Стефани, Марта? Па мислам дека... 6-9. Не е прикладно да разговараме на тие теми. Зашто па кажеш? Не, уа. Виш? Читај поракава на глас срцка. Че имам сликата? Прекрасна е стварно сликата, совршенство, браво, с добра идеја и избор на подарок. Епа, фала срцка. Си која звезда. Чекава да го земеме от... Можеш ли таму да го земеш ова? Кажи сега ти за сватбата, дали сте спремни да ја бутаме вратата Марта? Ние секогаш. Колку другарки ки имаш ти за сватбата? О, не знам. Данијел, тебе треба ти дајаме сет алати. Брат, управо си, јави ми се, ја частам еден сет алати од Крусел само за тебе. Колку жени ќе чувате вратата и дали 30 долари до сега се доволно? Не. Па донирај! Зашто ја да донирам за себе? Па донирај. Данијел, ајде, пушти 5 евра за, за вратата да ја бутаме заедно. Е, вистина бе, колку гости ќе имаш покането? Па 300, 320, така нешто. Значи готово поклони веќе не даваме, престанете да пишувате јас. Тие што добивте, добивте. Ги запишав таму, може да си ги подигнете во Крусел на минус 2. На здравје. Жива била Македонија. На Марта не дадовте поклонче. Да знаеш колку Марта, Марта добила. Она си лапка си кај вечер подава. Ма види се, е, викам не пишувате јас, они уште јас пишуваат. Што пишува? Јас за, за поклон. Ја викам готово не дам веќе поклон, пишувам јас. Па дајам го ова. Добро, дали го гледате подкастов? Не. Не, ама реално, е, уште, уште пишуваат јас. Добро. Ај, чек, ај не прајмо ова, бе. Вака сега да прашам. Замисли, Марта се омажи за Стефан и он отиде во странство. Ке го оставиш или ке, ке одиш со него? Ке одам со него. Или ке се врати. Или нема ден. А зашто да иде во странство? Па знаеш кој ќе го чутнат будалите? Тот скај прајте мовет со Марта. Заедно да кидаме. Ај баш да дознаеме вечера Марта како размислува. Ајде, Зоки. Денеска треба да проработи новинарското ово тебе. Ај, вака, мене ме интересува, не се опрашам, никогаш како се запознавте? Ми пиша. На Фейсбук. Тварно? Не зборам ништо, сега зборам секојаш. На Фейсбук ми пиша. Ја му лайкнав 2-3 слики, така ми искача. И? Шо ми пиша, не знам, здраво Марта, толку.
Кажи ја причата пред тоа. Па кажи. А пред тоа им вратив здраво Стефан. А пред тоа ми имал пишано. Чекај донација. Баш ме интересира како се пушти ова тетка наша. Чекај, чекај. Иван вика 10 евра. Фали за 10 евра. Еве една средно буџетна донација, а ако ја донесете Бојана Скендеровски во подкаст ќе биде високо буџетна. Зоки да каже што бренд ќе биде од делото, поздрав екипот Топсте. Поздрав Иван, фала ти брату. И кој бренд сте во делото? Долче го баше. Ајде кажи ми како се запознал. Како се пушти? Нишо ми пиша здрава Марта, ја му вратив исто здрава Стефан и пред тоа видов дека во две тоа ако ми пишало 2016, 2014 ми имало пишано исто предходно. Ага. Тоа шмав климпав јуши грдбев. Некој бојш муабет и последната порага беше што не сум ја ни отворила, дали би скочила со мене на кафе. Срце, значи ја две години пред да се вакво, јас ми пишал. Дали би, и не ми остани на син. Само тогаш имав климпав јуши и таков грдичок. И идиоткава тогаш не ми врати. И после две години ја бев на некоја сватба девер, напред учет ми перо, сега студио Митановски што ќе ми ја декорираат сватбата. Истиот човек што прави асфалт. Чекай сега, Перо што работеше во Ајден? Перо. Со мене? Да, Перо. Его знаеш ти Перо, да. Ако не. И они са ке ме декорират сватба и тогаш не бев деве. И оваа лайкнуја едно пет слики дента. Не ба, пет три са негде. А ја у тој момент се гледав со друга. Ама не беше ништо сериозно. И ја у тој момент, ај, и пакам леко и да видиме што како. Искочивме на кафе, што се деси? Не искочивме на кафе. Искочивме во физкултурно на клуб. Боже. Ја на роден ден бев, тоа беше најблиз. И Марта, не помина 24 сати и ми пише, ја тебе те сакам. Ме праша. Срска ти си била луда. Срска не е нормално. Па добро де, сум усикала некоја енергија, што гледаш сватба ке прајме. Тебе егото плафон, која ти лайк, реално, мене таму рачунај, ајде да не бидам безобразен, ама сварно, егото плафон. А чека се да те прашам, Перо, шо има, рече фирма? Студио Митановски се вика, на Инстаграм нека видат за декларирање на сватби роден ден. Перо треба да ми даја 1000 евра, зашто го спасив да не биде новинар. Ја бев првиот учи што му кажа дека не го бива за новинарство да си уди дома и се прави со друг бизнес. И после дека чекай заврши... Чекаве видиш ова в мове па се, аве, Марта си го кажа своето, си тела пари, тоа е тоа. Кои пари ќе залепнемав? Пари, па ти викам, па ти викам и однесов на клуб и физкултурно. Не, најако ми беше у свет. Сега дали ќе признае или не знам, ама 100% мора да признае, која те отследи од Инстаграм. Идиот! Еме, не дегумно. Зар си вако? Вака прави на работа у 1TV ова. Леле, уште 13 имам. Викам, шупиш, Стефан? Викам, порам да ги избишам. А чека Марта ти? Избиша. А чека ти? А се пра... а, тогаш стануваше звезда, разбраш? И не а не мене, друг муавет ми има кажано. Кој? Па дека не он фолоу на он. Он те отфолоу. Ало, тетко една не е така, лаже се. Тоа се деси у хотел не, не парк. Не, може да е така. Значи ти лажеш се. А кој ти е отфолоу на Марта? Таки не, не кара се пред... А зашо си така се? Е па кој? Ама зашо ме зама? А ти? Не сакам да го правам муабетот. И он вика, извини, вика, јас... Год се поздрав. Ке станам голема звезда, вика, морам да избешам да имам... Не, е така, не серија. Така е. Види се шубав муабет си правиме. Зашо си таков? Чекай да ти кажам една ствар. Не, значи, ја немав ич пари. И ја зијам Марта, фактички, на втори или трет дејт, ај прв пат да ја зеам од дома. Трет. И он не, на... Никога ще признае Стефан така е, бубе. Значи, додека Стефан не каже така е, не е така. А? Шо? Ти плати. Па плакам јушти тогаш плакам, реално. Реално, да. Не, види. Околу таа тема, дали дечко треба плаке на прв дејт, апсолутно треба да плати дејт, ама не да се курчи туку за да покаже почитување кон девојката. Меѓутоа, се до момент додека девојката не го искористи тоа на ефтин начин. Така да, јас сум платил. Јас знаеш кога сфатив дека Стефан само те сакам. Сак ти кажам, го заборил овој момент, ја ќе го кажам. Седиме со Лила и со Спаса. Чекај, седиме со Лила и со Спаса во парк. И нешто се шетаме, имаше Лугенерала беше. И Лила како што седи, вика интересна девојка во овој фармерки носи. И ја вака ја гледам у фармерките, викам, ова е Марта на Стефан, и ја сликам. Так, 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 позади. И му праќам на Стефан слики. Викам, сецка Марта, много се дебил. А, не, она сега ќе ослабе, не се кидай ти. И знаеш, така го, као да ме го повредива, ја го дупче, брат, знаеш. И тоа ж сватив дека...
Тебе пати. Ма види, ние треба се поддржуваме едни со други. Да. Ние треба сме заедно во све. Па, не пишав ништо лошо. Се за стомач. Абе, Лука, и шо ако пишуваш јас, бе, брат? Гледаш, чекай, да ти кажам друго беше моја, бе, чекай малце. Излагаме и са, татко ми имаше кола цитрен, мислам, уште има. Шо, бе? Татко, ово е надуван. Шо? Како се вика, имаше цитрен кола. И ја тогаш имав 19 години. И ајде ја взема, ама тој цитрен не гасеше цело време. Значи тргни за снем. И матка Марта буткаше. И јас со Марта, ама имаше момент, некад гаси, некад не гаси. И ја взема Марта и таков возбуден цел. И се моли да не улеси. Па да се покажеш треба, нели? И јас се моли да не и првиот се. И само ја гледа Марта. Све е душичка. И тука беше муабет, дека... Што направам, бе? А има некој ке ти направат незгодно, ова се смееше, интересно и беше. И затоа Срцка се ја удило ново кога па, реално. Заслужила. Она е паметна. Не ми даја за возам. И пешки одела. За разлика од мен бето. Ти давам шо автоматик, знаеш да возиш, не е проблем. Да. Стефан да даде ги ове покана за слаба, ова играм топтан, нозе плетам човече. Не, искрено, мислам, сала Варагуза 919 е приубава, има лимитирано со гости, можноста за гости. Мислам, добро, секоја сала е така, тука е околу 350. Ја ги, би ги да имаше над 500, пример, Джими се ки има... Па, стварно, ја, дома да зборе, да. Викам, дај да направиме за 20 на 30 луѓе, буквално фанови, луѓе што не гледаат, што не почитуваат една маса да има две, такви луѓе, кои што не сакаат, што не гледаат јавно. Ама реалноста е таа дека немаме простор и место и са сигурно нема да редуцирам од блиски луѓе за да викнам луѓе што не ги познам, колку и да звучи сурово се. Па непријатно е. Ние пред сала бе. Не, не, немаш, нема смисла. Стефан, колку деца сакаш да имаш во иднина? Две. Машко и женско. Може две? Да. Ти со кица што немаш деца? Па не знам. Еве, вика, каде за меден месец, братичич, дај фатете оваа тема за мислење да чуеме. Ние, ние 2-3 дена после свадбата, значи ако свад... Се укочи нешто? 2 дена после свадбата, не да. А? А, кај мене е странно на 4.18. Значи, фактички свадбата е сабота, во понеделник јудиме за Грчка, неколку дена може да се одмориме. И искрено сакам да работам до кај 10 август, 15 август и после тоа сакаме да отидеме на некој одмор од 10 дена. Египет нешто така ни у глава, а поише сакам медениот месец. Медениот месец додиме јануар. Бали или такво место кај што тропско место, ама сакам додим у зима. Мислам јас, а Марта ја кажи си ти. Таа може само не у Египет. Страфно. Зашо? Ајголено ми за чубе ми ај сега. Сигурно нема у базен да се... Па секоја година се дешава кој шо беш. Виде како ги изедава и коли човек на година. Да бре, ужас. Кријата. Да не можам... Тоа до 5 саат смееш да се бањаш, од 5 саат е па најубаво се бањаш. Појдете у Катлановска бања. Стефан, како да земам комода од Крусел на попуст? Значи има таму секција за попуст, пишуваш Лазаров 10 и имаш 10% попуст. Идете Шпанија, Аликанте, Топе, сега се вратив. Па размислуваме искрено да отидеме на онаков пат од десетина дена да смениме неколку држави, ама и некако ми е многу комплицирано. Јас сум за. Само за тоа треба добар план. Добар план? Да. И неколку смешти и барања. От тоа ж до тоа ж там, от тоа ж до тоа ж там. Ти видиме. Ти возиме јас и ти. Еве го Перо. Стефан, Зоки ме спомнува, ми пишуваат после 17 години. Поздрави го, кога дојде тој во еден ексклузив, ексклузив беше бренд во Македонија од моите прилози. Ја никој да го наведам детето, само му кажа дека нема е тука местото. А он после цела се направи кариера, се извини, не ми ставате наведам. Затска Перо е доен од мало место. Па добро, но мислам дека беше од Дојран. Дојран и, па, така и беше е... многу успешен. Па беше, и после тоа беше, ама ја му реков, долги години тоа културно Македонија... лето го правил во Дојран, успешно... Абе, ако супер, ја не сум го видел 17 години, само он губеше време у Ајден, затоа што тука беше од мало место, мала плата зимаше, препоставувам, и едноставно му реков, дечко, барка се карира, мислам дека беше факултет, ако е завршено, не знам што. Новинаско? А не мислам да го навредам. Не, не, не. Не, па ти зашо го навредиш? Срце, може бу... некој роден да ти декорира, според мен. Ако да. И гледаш, сега е успешно тоа што го прави. Значи, јас сум бил го право.
Ама добро, продолжи со организирање на забавни настани, културно лето у Дојран. Па супер, значи се пронашло себе си. Знаеш ли дека Пјора е човекот што го живна? Абе, дај Боже да го живне. Он е интелигентен човек, ја не сум бил 17-20 години, ама не беше за еден телевизион. А ексклузив дека беше бренд. Тоа е субјективно. Да, бе, да. Он со Мелита почна и со, како се викаше, некој таму Бети од Битола, мислам дека беше. Марта, зборувај ти, ти си поинтересна од Стефан. И колку се луѓе осуетни, бе, не бе, Боже да ги спомнеш. Не бе, зашо, Бети? Ама добро, ако има акција, има и реакција. Па да, да, да. И ти би, ама... би реагирал? Ама... Еве, Даре, те прашувам мојот девер. Колку пари кошта на скапото парче градероба на Зоки, која фирма е? Ајде да ни кажеш реално. А... Демори па ти патетка. Чекај. А кој преш фото? Даре. Кој ти даре? Деверот. Даре бе, даре. Даре. А, имам босово одело 48.000 денари, го купив лани од City Mall. Имам патеки од 700 евра од Дубај. Имам многу патеки од 800-900 евра од Дубај. Имам и гардероба што кошта 1000 дарка. 1000 денари, 500 денари. Си имам срцка. Бога, а кога ми дава спонзориве, тоа ми е најсладко. Дечки, знаете што ме интересира да пишете у коментар, еве гледам погледаноста, на пример, ја мислев дека лето доаѓа, па не гледатам, еве 2000 луѓе не гледаат у понеделник. Што е проблемот, зашто паѓа гледаноста пример на одредени гости? Не ви се интересни гостите, дали поише би не гледале вака да се преме лабав муавет отколку да има цело време гости? Ево, Тоше Зафиров, мојот брат и партнер. Партнеру, мислам дека на меден месец треба да одите до Порто Рико. Мислам дека климата ќе ви одговара и ќе се чувствувате удобно. Не, најбаво е Куба. Тоше, ако идеме заедно у Порто Рико, одиме заедно у Порто Рико. Сите викаат, да, вака. Зависи од гостино, да, вака е најубаво. Марта, се пишувам со Зоки Давидков. У колку си ке него на фризура? О, салон ке дојда Тонја. Сам ба Трентас. А, тама ке дојде Зоки? Да. Па на едно место и да и шминка и фризура, дека и сите ке, на сите ке ми ги прават фризурите. Еднаш еднаш вака сакате, еднаш гостин. Па добро, у принцип, али мора да разберете дека нема секогаш нели преинтересни гости во Македонија, некоја те убава да чуваме различни приказни, не може да имаат цело време трач муабет. Некоја шубава е денеска, мери, дури ја и Зоки сме поинакви од петок. Полабави сме. Да. По... Точно. Леле, сликата ми ја лекуваат. Види Марта. Ми ја лекуваат сликата. Те е много бава. Стварно. Марта, кажи нешто, бе, Марта. Еве, пишува Зоки Давидков. И многу интересна тема за... за оговарање. Пример, вика зашто Бехерена Роза беше поразлична од сите кои ќе кажеше крај и крај. Знаеш што ме нервира во последно време луѓето околу мене? Знаеш зашто, како? Пример, сега ќе взема Гнеса. Добре. Го утепа од плюкање војка. Пет дени ште ваков, таков, срами од него, геј, сите го мразат. И сега го става на стори. Кој? Па Агнеса. Дали е тоа луѓе нормално? А до вчера го плюкаше дека е срам од него, дека е геј, дека сите бегале од него, она се сожалувала и сега го става со Зоки, апсолутно си управо. Агнеса ми се згади од тебе. Значи, такви луѓе некако околу мене, се некој ретардиран, некој курветини, разбираш? Па сериозно, еве Зоки сега ми праќа порака, види Агнеса, му става видео на Војкан, како го боцкале тамо, види? Еве. А до вчера мајката му еба. Од педер до надалје, со кој се ебал, како се ебал. И сега на стори, Агнес, море, дали сте нормално? Ја да ја носам овака тебе на свадба. Никад. Ова е ретардирана. И сега Зоки ми пишува, вика, види што се дешава. И вика, затоа Хелена Роза беше најака од сите, кој ќе кажеше крај, крај. Хеленче, да бест. Затоа не беше другарка 20 години. Ова све едно дна. Се заебаваш така? Сериозно не ја читај? Не, не, со муабетов свој са. Со Агнеса? Ама сериозен сум. Види, до вчера ме труеше за Војкан.
Ова го кажам јавно, а не се освести се. Значи, го, за дечко, мајка му еба, Војкан Андрејски Фризеров, и сега најанаш го става на стори. И да пишала дополнување на брчки, филери, бла, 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 за, само да го направи рекламчето без пари. Мори, клошар, ке немаш ли 200 евра да си направиш лица? Па да бебамо уста си. Тоа зашо го прежува? Аба затоа што се издервирав. Па не, мораш сега подкаст ки кажеш. Се заебаваш. Ама не се заебавам. Човек, секој ден сте заедно шо ти е. Ама, секој ден сме, ама ова ме, ова ме чека мене еден ден. Тоа кажеш после подкаст. Ова ме чека еден ден мене. Еве, ова. Ке ја да го мна после за мене, вака така како за Војка. А што е он крив? Разбираш? Па свашто јадеше гумна за него. И било срамо од него, геј бил, дечкото му бил доктор, сите се смееле и кажувал дека му е, се уврска со низа, се си покривал трагови, лудача, човече. И еве, сега го става на стори дечкото. Ти си, мори, ненормална колошарка. Не, не го претерава. Па не претерава, ова е реалност у Македонија. Ама Срцка. Мене ме чека исто, ако сега ја да седам со тебе и со Марта и после ја гумна за тебе преку улица. Па тоа не е нормално за мене. Ја да гумна за тебе? Па после ова сигурно да. Ја никато у живот више нема да седам после ова. Ова е ненормална. Зоки Давидков е управо. И секогаш ми викаше, се околу тебе се хиени, разбираш? Такви крлежи, ниско буџетни, да лапнат спонзорство, јак спонзор да издупи некој за скапичко. Тоа се околу мене. Цел живот сум окружен со проститутки. Цел живот. Тоа ме мачеше цел живот. Освен моја Хеленка, која 20 години беше the best friend и одвај чекам да дојде на твојата сватба на 8 да видам прав пријател до мене. Ух, се изморив. И утре порталите. Зоке фаци, еба мајката на Гнес. Ама со право, човек. Не сме спремен за мове. Ама со право. Ова е доказ дека ќе ми го направи мене истото утре и на тебе и на Марти, на сите. Луѓето се безмозочни, без идеја, разбираш? На пријателство право. Право, правевме мове за... Ја, например, со Војка не изборам. После 5 години не изборам. Ама не икам да го видам, разбираш? Здраво, како си на улица ако се сретнам еднаш годишно и толку. А ја Војка не му само му кажам, Срцка, ај сега се премисли да правиме муави другари да бидеме. Брш бре, таму не ми требаш, разбираш? Ама тоа лицемерие во оваа наша држава е одвратно. Еве, седи на кој ми пишу, Срцка. Виж, ми пишуваат мои пријатели дека сум во право за неиз. Штета. Штета. Ја никош... за... за сватбата. Па не ја веќе бе на сватба, ова е клошарка, после ке да оговара. Леле, жива вода се направив од дарвоза. Луѓе, немојте бидете у животот лицемери. Немојте. Значи, правите добри работи, не ги вредите пријателите, после не ги ставајте на стори. Ова е, тоа е лицемерие класично и дебилизам. И мене. Зоки Давидков апсолутно е управо. Добро, уредуе, можеш да го решиш ова позади камери. Ама што да го решим на камери, бе заслужуваја да ги плюкаш јавно, бе, човек. Слика заедно сте ми ја купила. Па што има врска, но ја донираше само, ја и хрена ти ја купила. Само да кажам, ме издервира во овој момент, до вчера го збореше Војкан Педер, ваков, таков, значи го исплюка, мајка му и татко му не знаеле дека бил геј, па он се криел, па она го криела, он лажал дека му е девојка, и ти се најднеш некаш да го видиш и го ставаш на стори Војкан. Андреевски Беа Фешн, Агнеса Војкан, најдете на Инстаграм. Па зошто кој па треба да го праиш ова сега? Па затоа што Зоки сам испровоцира, вика видиш што прави другарката. Ова како да си чекал да го кажеш. Па не да го чекам, ја го гледам со своји очи. И сега Зоки Давидков ми го пушти ке неа сторито, ја ке неа денеска не сум ли отворил, шо ке видам? А вчера бевме заедно во Брей кафе, го плюкаше пред мене. И сега најнаш денеска е сусам некоја трета приказна. Шо? А чеки, сега кажа, цел живот си со курветини, други кои? Па ајде не коментирам. Ама сакам да кажам, не курветини нека се еба за пари, у душа. Аха. Погадни од тоа нема. Значи, Агнеса сега искочи дека е без своја ја, клочарка, разбираш? Ти ако се правиш моли пичка, ама не е до толку, ама само да кажам, како ја утре да ја верувам на Агнеса?
Како да седам со неа да пијам кафе, која знам дека утре ќе ми ебе мајката и мене. Така? И ќе ме збори по луѓе и после ќе стаја со мене стори. We are the best friend. Нема да не држи вода. Разбираш? Фала ти, Зоки, за ова, стварно што ми го прати. Стварно ми го разубава вечер. Ај се кажи ни со Лила, зашто не се дружиш? Не, без со Лила не сме се ни видели, се слушаме, да ти кажем искрено највише не се гледаме заради тебе. Ради мене? Да, не изи беше, и е многу некако и беше глупо што сум делал овој подкаст твојот у петок, некој не изи не филозофи, има ти ја јавно ја прозва, ја те бранев. Так. И зашто смета да го кажеш? Затоа што Стефан у животов имам своја ја. Ја имам свој став. А зашто тебе ти љубоморна или мене нема сака? Не ме љубоморна, ама едноставно свати дека деме види. Мата си вика кај седнав се. Не, на Лила, со Лила се знам долги години и она мора тоа, мислам не мора да го признае ни јавно и помогнав многу во животот. Од ајде да не ги бројам сеа до болести до чуда. И сам да кажам, Лила требаше да ѝ биде драго што сум дел од твојот подкаст, разбираш? Ама сите некако ме гледаат како конкуренција, од и јас ако се појавам срцка, како да те обяснам, одма се качам горе, пошто сум со искрено срце, разбираш? Нити ти си ми изгрешил, нити она ми изгрешила, нити оваа лудачава ми изгрешила, ама вакви неправди не трпам, разбираш? Тоа е за мене неправда. Е, па зашто не те поддржува, Зоки? Еве ја кажам, јавно ќе станам, ако дојде Лила, не морам ја да бидам на подкаст, не знам. Тебе нека те поддржува. Не знам. И тоа е неизвено право. Например, са, ако, види, ако Лила беше мангупка во животот, види, ако Лила беше мангупка во животот, која се појави, која ја излечи болеста, требаше да каже, Зоки, ти беше со мене цело тоа време, од почетокот кога ми диагностицираја канцер, па до озарување, тебе ке ти ја даваме ескузивата. Ни ми ја даде. И ти што сакаш, да се јавам секој ден да ја викам, што опреш Лила, ме заболе куров, разбираш? И јас сум помогнал. Текнувам. Ти беше да кажеш, ти си, она така, стално го вика тоа, number one во Македонија во шоу-бизнес новинарство, тебе ке те даме ескузиват. Па ја даде на бекстейдж, на Станко, ја не и се лютам. Едноставно тоа е Лила, така решила. И дури на таа наступна што беше на убавене здравје, е платена. Разбираш? Од мене. И сега да кажам, ако ти, сестро, немаш тоа да го спочитуваш, да ми кренеш телефон, да ми кажеш, оправам. Fuck you, разбираш? Е, за тоа јас си патев цел мој живот. Добро, само... Не, ја не се лјутам, јас сум лјутам, не сум скаран. Само Хелена ти се слушам, останала... Хелена ми е number one, јас сум рекол. Таква жена Македонија не е раѓа. Ја и Хелена сме имале 5 денари у джеп и вакви цигари сме ги делели на пола. Мене две, не и за две. И сме имале по 50.000 евро у новчарник, па сме ги делели на пола. Разбираш? И никад у живот не кажала лош збор за ретуејдан од шоу бизнес. Никогаш. А беше најдобар водител, секс бомба, пичкетина у секој смисел на зборот, машка, жена, значи борец, и ти овие све кокошки, како да ти објаснам, еден ден ќе направам еден ваков подкаст, ама ти ги кажам сите работи отворено и ќе се заминам од подкастот. Сите ќе ги закопам за 5 минути. Со докази, со кого се ебат, кои ме спонзори, како се преживуваат, од кај им колите, све вака и после кога ќе дојде време, само ќе речат, ќе речам 1000 евра да не те спомнам. А сега реклами. Знаеш, ако седам дома, ми пука филм. Много си собирал. Ја многу собирам, ја многу ми тле. Много лавав мухавет правиш. Ми тле. И ке ми затле, ама ако ќе ми прикипе, е тогаш мајката ке ви ебам на сите. Разбираш? От кој си толку повреден? Буквално едвакви лицемерија. Лицемерие класично. Таа истата Лила, кога вчера ми кукаше дека нема коса и одевме да купуваме и бла бла бла. Не, не, чекај. Зошто не ми кажа тука, ајде да ме на викенд у Грчка? Последен пат бевме на 31 август лани, ја частев 800 евра со спасе на мој трошок. Зошто не ми не батали? Зошто не ми кажеш, ајде да ме сега у Будва на 2 дена? Не кажува. А знае зошто? Не знам ни ја. Баталија, готово, крај.
Сеќи јават, нали, однак ми пишува се будва, а не батали, ти сакаш ли вистина да еве тие? Не можам више да трпам. Зошто да не трпиш? И ти си во тој шоу бизнес и те мајката ке ти ебат. Добро срцка маја со тебе, окей сум? Скрос. Еве, реално. Скрос. И јас со тебе. Ние не се дружиме секој ден, така? Да. Не си ми побарал кола. Не си ми побарал, не дај Боже, пари за болест. Не сум собирал пари за болест за тебе. Така? А сум собирал. Како ти што собираше за Кико, така и јас. Ама никош не го кажав јавно. Така? Па викни ме барем на пијачка. Да ми кажеш, Зоки бе, добар ли си? Парите, кајте се што ти ги собрав. Добра, све окей. Колата што ја возиш, добра? Е па добра. И така. Оу, се изборев. Срцка, ме викаат шоу бизнес курветина, але по-големи курви од мене има, да знаеш. Ама еден по еден ке ги решам. Еден по еден ги почва да пишуваат за памет извадено. Курветини едни. Шо се за кјути, бе? Па што кјутите? Не знам шо ја кажам. Седна по зборам за... Не, искрено поминав 3 дена тешки, за да имам сила више да го правам. Па добро се скуштува, ти фалеш. Не можам да се бавам, мислам, знам што ќе биде после ти... подкастов, али ја немам енергија поише за тоа. Така да сите ќе им плеснам во фаца, ако ќе напишам таа книга, ќе си салвам Македонија, пошто ќе му тепаат, разбираш. Ким ги набрам, точно е бачите, кој хотел, колку пари, тарифа, листа цела, како се ебат, па после ставајте, бидете инфлуенсерки, ставајте у кој хотели сте. Кој го плаке тоа? Така? Ова го плаке тоа. Добро, бајда, не е сега со сите. И тоа е се. И после ќе се смеат на Мелита. Па Мелита за нив е пичкетина, бре. Окей. Уште нешто имаш? Кај да си најдам штикли ташна за сватбата? Не заборе глад. Ај, жените нека пишуваат. Стефан, зашо вежбаше, сарма си се напил. Реално, брат, 3 месеци у теретана не влезен. Дај нека кажат сите. Ај, жените нека се вклучат мото. Јас стварно немам енергија, се бавам со овие работи. Найн Уест. Ти пишуваат? Мене? Да. Добре. Еве ке ти почитам некои пораки. Како ја дрмам на цијава, значи ќе ги посарам. Еве те, срцка, вика, Зоки се што кажа, беше го право. Ајде, ќе читам на глас, чите. Цело да ја прочитам? Чите у себе. Нема смисла анонимна. Дали одма ти пишува моментов? Зоки, искрено ми се допира што си директен искрен. Среќа што си ја процена Гнеса толку рано, иначе уште полошо ти се пишуваш од неа. Не вреди она со тебе да биде во друштво, поздрав и во... Зоки, човек, сад бијам за 10 дена... Ги раскарам се... Јас не знам што да кажам у моментов, сега курет. Нема никој ти до една свадба. Ајде да се кјудам после 9. Ама кажи, како имаат мувата на капата? Пазаров учи од искреността на Зоки. И треба да учи од мене, стварно. Он е бетер најебен од мене. Па не, ако бидеш ти искрен вака, секојаш нема да останеш со нику држава. Сите се лицемерни. Читај на глас. Редки се вакви тој како тебе, за секој кажан збор браво. Ама луѓето, ја секојат искренат Стефан, ја никој што сум бил лажен. Разбираш, никој што сум бил лажен. Сам сум се купил се у животот. Све. А они ме молеле да возат кола како мојата, па да одат на одмор, па да помогнам за овде, за онде. Јас имам доказ за тоа. Ти си помогал. Епа, сум помогал. И шо го бив тоа, ја от тоа? Е, бака, ја да а постои човек што ти помогнал тебе? Да, многу. Ферки Демировски, Хеди Рамковски, Хелена Роза, сите ми помогнале. У моменти кога ми требало било што. Са Ферки сакаш да кажеш? Ферки е срцка, Господ ме благословил што ме запозна со него. Стварно ти кажам. Значи, редок човек што ми подаде рака, саме се запозна, ме запозна на улица, ме сретна, он беше своим пријател. Ферки Демировски за мене е човекот ангел чувар на мојот живот. Све ова друго е курветина и педерана, ороспе и дроли. Све. У исти кош. Затоа ти кажам, едва ја чекам да дојде Хелена Роза, ќе правиме подкаст сега ти и она, да видиш што е жена. Ова е све друго лицемерие. Све. И сега... Како се обстанале у тој момент? Марта, да се отидеш да се сиеш ти таму на ја
Абе, интересно ја. Или сери, слушај, како ти со сите овие ствари си издржал, која си знаел дека ти прават лица? Ама јас ја, еве, мене ме гледаш. Колку сум повлечен од се, колку не искачам, колку не се држам, колку сум... Мислам, ја не можам кој тебе да бидам толку искрен на камера, не можам едноставно. Ама ти можеш. Ама че да ти праша, зошто со Лила не комуницирам? Јас со Лила не сум се скарал... Ти мене да ме прашаш за некоја моја приватна работа, имам што да кажам, ама ја не би го кажал како тебе. Едноставно престанавме да контактираме, ја по своја работа, на по своја. Првото во мојот живот си го гледам својот газ. Поминавме 20-та лиц канцери, разбираш? И сега на крај крајава, Лила су ми лют затоа што не се јавила да праша шо правам. А јас прашував и бев тука и собирав пари за неја. Разбираш? А за мене никој не собира пари. Ниту еден, освен Ферки Демировски, што ми рече други, ти треба ли нешто? Друг никој. Ни 5 денара, а ја ги собирав за нив. Како ти што ги собираше за Кико. И поиче, разбираш? Ама си кјутен во јавност. Ваша работа е, не сакам да се мешам. Па наша работа, ја не викам дека јас да не е Лила да е здрава и жива 100 години. Мислам, сме правили, аз ти муабет на тема приватно. Да, ја и ти сме правили на тоа муабет и го знаеш мојот став. Во секој случај... Мене ми е само криво што еднаш кај не рече, ајде дојди со мене на еден викенд. А јас сум би плакал. Зошто не го направи што? Ја нема да дојам сигурно. Боро, не ти е фрка са другата страна, ако кажат не е така? Ајде нека кажат дека ме демонтираат. Кој ќе ме демонтира? Има ли таков јурак? Нема да се роди. Не постои. Така е. Од А до Ш. Ја никогаш не лажа. Кажи мислење за мене. Прашувам да мако сме очи очи. Стефан, изиди гомна го треба. Вакам. Мене кај тебе ми се допаѓала и секогаш ми се допаѓа твојата борба за успех. Ти сам се борел во животот, кој што јас знам. Ниту тато, ниту мама не ти дале, така? Да. Потекнуваш од семејство, кај што тако ти е музичар, мајка ти нели има тоа што има салон, не е ни битно. И ти си од некој семејство, кај што не може треба ти даат твоите BMW, Audi, така? И се бориш сам. Твојот пат, како ти одиш лево или десно, е твој. И не е битен за јавноста. Ти си стигнал до точка А, до точка Б, така? Кој што ја на времето сум стигнал на твои години. И сега, ми се свига ке тебе што знаеш како да правиш пари, тоа ми е апсолутно број еден, и второ, ме подсекаш на себе си која правев кариера и верував на сите. Толку. А лоши ствари? Па мислам дека си сам малку себичен. Да, тоа ми го зборат периодов сите. Па, добро. Ама, па не бев таков станов. Баш от овие аспекти. И зошто јас секоја се бале се пијам кафе дома сам? Знаеш ли зошто? Нема боље. Дој бе, седни, седни, ела. Ела те парат сите са, ајде. Пијам дома кафе сам, и никога ще ги искочам сам, оти се пазам од будали околу мене. Седно што сака некој да грабне, да види, да му фатам врска, да му фатам, да фатам скап спонзор покрај мене, да издупи некој за 1000 евра, разбираш? Се нешто бараат. Е, па ели јас, и сега, јас... се себично го сеш сам? Или се чуваш од сите? Не, себично се чувам, си направив гард. Да, те разбирам. Супер ми е. Од што сите ми имаат повредено на некој начин? Работа, толку. Да се занимавам с далеки ми нямам ни намера. Разбираш? Мене ми е гадно да го гледам тоа лицемрие, како што сега го видав со Агнеса и Војкан. Ти да го правиш дечкото од педер подолу, и сега наеднаш да се дружиш со него, за мене нема логика. Или те сакам, или не те сакам. Така? Така. Тоа е абсолютно. Или си става. Курва, или не си курва. Се не можеш да бидеш само го испушив. Не. Текнува. Поздрав за човека Димитри, фала ти на 12 евра, бебе. Од тој аспект исто и мене, како што ми имаат зебано, само пак ќе кажам, не можам како тебе да зборам. Але тоа лицемерие е. А зашто да не зборам? Не можам. Не, окей, тоа е твое право. Ја не можам. Мојата страна. Ке треба да се скарам со сите. Па ке се скарам. И што ако не зборам со нив? Ме заболе куров. Они ми плакат дома сметките. Така? Што ја не можам да живам без Агнеса? Ме заболе куров. Ти текнува? Ако се ти простачка и правиш тоа, утре ги ми го напиши на мене и на тебе. Реално. Зошто Зоки Давидко стално ме вика бегај од таа средина? Еве за ова. Ти текнува? Интернетот не лажа. А како се станавте толку блиски? Со кој? Па со Агнеса. Па ја се знам Агнеса 15 години. Што дуже ми беше интересно. Се подржувате цел време, ке јас се знам со ама неизе. Ова не го подржувам јас. Ова ја ќе го кажам и не, сега што го зборам, ќе го кажам кога ќе сетнам неизе. Жено, подалеко од мене, вакви глупости кои им правиш на твои бивши пријатели, следниот сум ја. А за да не бидам ја, ја кате го ръкнам ножот, разбираш? Се пазиш, наставно си правиш гард. Чао, пријетно.
Тука завршува нашето. Дружи, одоци, нема проблеми ради вакви ствари, со ова да, стварно. Да, имав шипка Лајан Клабев, закан и све, ама едноставно Господ гледа, јас сум во право. Он ми отвара врат и вика, да, точно е така. Нисум направил ниту едно зло, Стефан, никого сум уништил, сум му заебал живот, а многу знам. Многу. Ама овакви ситуации ми го вада тоа малце од мене, тоа, знаеш, гневот. Кој ти пукне. Зошто Лила се, ако е мангупка, не седна тука, каже им, аз седна од петок и каже, Зоки, не е така. Како е малила? Која ти ја бричаа главата, шо правев? Јас плачев. Така? Кој пагеше косата? Зоки Давидков ми е сведок. И па не бе да ми го забориш тоа. Вежуто не ми чини. А Лила ке земе новако. Не, не, се ке кажам. Да се решаваат приватно, човек. Да, не, не приватно. Приватно кога го решам, никој нема да знае. Сите ме неки ме окривуваат. Не, вака, кажи се што се мислиш, вака фаца, face to face. Зошто новинарите бекстейдж Станко Петко им даде ексклузива, а ја плачам кога тие бричаа косата у салонот. Не, тие срамаат од мене. Да кажеш, чекај бе, овој човек мене ми помогна. Вртеше телефони ке газат од турски морски. Имав канцер, као што имав и јас. Ама тоа другите го забораваат вака. Чекайте момент. Шо? Со несвести човек. Што се деси? Така да, Сукаш. И до животно да не правиме муабет, јас сум го правил. Чекај. Што се деси, брат? Само закочка. Закоча од многу искреност. Се среди? Да. Се окей, дечки? Да. Да се извинам за... своја несвести. Еве ти уште една порака. Измири се го закочистиш. Еве ту шедна, читај. Поздрав од Анталија. Срцка си Зоки, душа ми ја напуни со топ маведи цела вистина ова што кажа браво, браво, браво за тебе. Па така е. Убе Стефановска, фала ти на 250 динари, ти си преемотивен Стефана, Зоки Машке го кажа овој со право поклон до земја. Па. Не види ја. Веш колку реки добив, затоа што тоа е реалноста. Не ми се курчате бе по плажи, по ова, по она. Абе кој ви плаќа тоа бе, луѓе? А не се правиме будали. И ние сме имали звезди. Мржборе таму, курвети. Не знам, мене сарно ми бе многу тешки ве 2-3 дена, за да имам сила да дискутирам на темиве, ама не очекувам дека, не знам. А шо да кјутам? Прво не бевме ни договорени дека ќе правиме заедно вечерва, ми ја донесе сликата. Стефан, имам 200 пораки. Али ова си го собирал? 200 пораки имам многу спонтано излезе ова. Од луѓе што знаат дека ја кажувам вистината. 200 пора, еве ги, ностоп пишуваат. Затоа што знаат дека е така. Ја не сум бил никогаш лицемер. Ако сакам и рогови на глава ке ставам, не сум бил, види колку пора ке добивам. У секунда. Е па, луѓето ја осекјаат човековата искреност. Од кој си најповреден? Од сите. Посебно од Лила. Еве ти кажам, сум правиле муабет. Ти да не кренеш телефон да кажеш како си без оки жив ли си? А до вчера собирам пари за твојата болест, па ти треба да си ненормална. Дете имаш дома. Разбираш? И сега денеска е на манастирот. Сестра, не се лечат гревови така. Така? Добро е. А шо е добро, Стефан? Не знам са. Шо е добро? Шо молам за други? Шо дигам телефон да молам Газди, Мазди, Станко, Петко за други? За себе не сум побрал нето едно евро. Знаеш што? Така? Епа? Визок, и зошто да не си кажа? Што ми е мене гале, дали Лила ке ми се скара или не? Не ми е мене Лила дома, не ми плаке сметки. Било шо било, сме се дружили чао пријетно. Ама биди човек бе, биди жена, како ги факеш да си ментално сите наслови страници, болеста, болеста. Па ја имав канцер. Што не ме праша никој како ме со канцерот? И ја го излечив, ја бев на пет скен, ја бев на такви 300 глупости. Што? Мушки го поминав тоа, со насмевка. Беше до тебе тогаш? Па не ни се сеќавам више, не е ни битно. Била, здраво, шуприш. Разбираш? Ама јас сум бил тој што сум собирал пари за неја. Сум помогнал сум преку мои пријатели да не ги минам да однесат во Турска да се оперира. Кола да ги дадат. Што ја вози. Така? И? Да. Епа, ај кој ти трај? Види, јас кога те викнам за да правим подкаст, мене сите ми збореа, мислам сите таа околината збореа, немој со него ваков е таков, ама едот секој што сум децакал, баш поради тоа што си многу чесен. Затоа што се плаша цел живот од мене. Јас и ти сме кажувале у еден ТВ, секојаш си ме чекал у 10 сабаља за кафе, многу ми беше про кејф и чест што човекот твојата
калибар на новинар одлучи да прави нешто со мене. И јас ти кажав, мене ми беше многу чудно како еве еден ваков проект, оке, еве јас со Лила, никад не сум бил скаран. Она мене ми замерила што сум прашала дали има фейк фоловерс, голема работа. И мене ми беше тоа до степен... Па јас сум манкуп ги кажам, не би се купене без тебе. Ма не е толку страшно, ја никад сум немал ништо против неја за всеки случај. Па доаѓаат нови генерации, не бидеме ни вечни. Мене ми било, си викам, еве, ај не мене, ама тебе да не те подржи, мене ми било чудно секојаш. Стефан, луѓето се такви, у мака ке ти го испуши курот. После мака те забораваат. Ти реков, после се што помина со мене, зошто не ми се јавиш да кажеш ке идам на еден викенд дојди со мене, а шеташ таму Дамјан и Станко Петко, луѓе што се уопште не е битни од твојот живот. Кај беа тие Дамјан, Станко Петко, која она беше болна, која ми рикаше по телефон, шо ке правам дете, имам болна сум. Рикав, не бе Белила, ја ке ти помогнам со тебе, ке бидам до животно. И тоа го направив. Фала му на Господ што е здрава и жива. Мене ми се пишува плюс. Си го правил тоа од душа. Го правев од срце. И еве ти уште една порака од луѓе што не ги познавам. Еве ти, читај. Значи, браво Волку, искрено со дома не сме слушнали, а притоа е реалност, не напумпана жута штампа. Жално што се крие за сите скупи инста профили. Така. Добро, сега. Доста лажете народ. Па стварно е така. Довод, беко курми е више од тие лицемерија. Еве ти уште една порака. Па 200 порака да ви поише. Зочките, гледаме те, обожавам, искрен си, па нек пукну душмани оригинал си, копија немам како ви да си свој си. Мене цел живот ми ја ебаа кариерата, ми се обидуваа да ми ја ебат кариерата, зашо бев најдобро од сите. И до време сакаш и сител да ме купи, па не успеа, па почна да ме плюкаат по телевизија. Андреј, како си вика, се гледа дека кажува вистина, човекот подсрвена. Не, от, ова ми е топло од рефлекторот. А, добро, ако се затвори, ајден, ти се јави некоја ти даја подршка? Ми се јави од Канал 5. Не финансиски, од пријателите што... Мајок, шо ти е на тебе, од двај чека да ме видат на дното. Ама курац, разбираш? Да. Од двај чека. Зато што не можеа со мене. Зато што, кога бара интервју од Цеца Ражнјатович, она викаше, Зоран Василевски, А1 телевизија, само него. Ти шо ти кажува та? Сум бил на... 5 светлосни години унапред од сите. Азис не даваше интервју за Македонија, само ја. Северина, после Порничот, мене ми даја интервју во Будва. Да? Да. Сите го знае Зоки Фаци своја, ајде микрофонот. И тоа беше за нив болна тема. Да не се појавам и ја, ким го земам лебот, да им се мочам, разбираш? Успел. А зашо секојаш било така кај нас? Зато што е проблемот ако имаме ние моментално гледам подкаст, па дај ќе помогнеме некои имаат и други. Па како зашо, да не? Зашо да бидат љубоморни? Зато што Македонче е обе, што ти на тебе? Е, вај, добра, не ја спомнеме доста е више, ама зашо се сите толку љубоморни, не можам да разберам. Си рекол дека и се фоловерците, она се не дурлила. Голема работа ти падна егото. Па не си Лила Филиповска, не си кралица со круна, не лижеш сладолет. Ја виде последната реклама? Ја видов. Епа, и сега најдеш кај се дурлам. Ај тебе, ама мене, да кажеш, чека ме зоки да, правиш бе, викам, ајде, подкаст, јас сум, дете за неја за млад сум, нема ај, проблем. Ај, јавно кај те повикам, Лила, седни од дека. Јас можам да... Никоја што нема да дојде. Она се вади со тебе. Да знаеш, она нема гз да седле со мене. Ајде, оке, јас ќе прифатам помлад сум, нема право, право да зборам, јадам говна и све, ама... Тие лицемерија, бе, ти јадење говна, бе, мрш. Ајде. Доста ми е више од такви будали. Јас сум го правил тоа од срце и секогаш ќе го направам. Ти да не да е Боже што да се прв крипнам за тебе. Таков сум, разбираш? Врски, ова, она, телефони, башка од овие 15 години во шоу бизнес имам милен куп контакти и ти сам знаеш. Ке ги искористам, ама за тебе, не за мене. Не очекувам ништо, само очекувам да кажеш, Зоки, добро утро, добар ли си денеска? Тоа го нема. Не постои. Така е. Не ви да кажам, ушто од Сигрет Луна, 500 денари, фала ти, браво Зоки, многу храбро и мудро. Ушто од првиот ден кога работиме, во нито еден момент Зоки не ми кажал за пари нешто, за плюс, за минус. Никад од првиот ден, мислам, да тој аспект. Мене, ми отвара Господ Степан со искрено срце, многу врати. Мене и пари ми стигаат од лево, од десно, фала му на Бога, не се жалам. Разбираш, не се жалам, пари имам. Ама само да кажам, помагам, ама тоа никој не го знае. Разбираш? Ова сега со Лила се испровоцирав само со себе да го кажам. Зато што ја бев тој, еве, ќе им кажам јавно, што собирав пари за Лила да се излече од болеста. И јас. И тоа никој не може да ми рече лажеш. Никад. Жими крст.
ја однесува во Турска. И ти мене да не ми се клинеш телефон со недели, да ми се правиш на буда, да ми се правиш пичка, моли сестра. Ни тој таму кај што одиш маратојот нема да ти спере. Тоа ми пише муа. А нека се здраво и живо, нека се живе 100 години. Јас сум тој што помогнув. И крај. Добро, ти си го направил тоа без очекување од душа и од срце. Сигурно. Зошто ниту еден ниту едно интервју не ме спомна? Да, мене беше многу чудно. Зошто? Не кажам да не беше Зоки Фасил од Саки Цркоса. А што мислиш дека се срамите? А ја не, ја во тој период исто имав канцер. 20-та бев во иста каша. Ја мислев и за себе и за неја. Искрено, како на сестра. Ја немам да заборам Зоки Давидков ја бричи коса да ја плачам, рикам солзи како да не знам што се дешава, разбираш? Од толку што сум се внел во таа незина приказна. И ти на тоа едно интервју да речеш, чекај бе овој Зоки Фаци ќе го спомнам, животот ми го спаси. Со смејање, со шетање, со ова, со она, ќе биде добро, позитивна енергија, мајмон сум изигравал, разбираш? Чеки само да кажам фала. Па... Фала на Дона. Фала, кажи на Лила фала. Ја ќе ја кажам. А откај спомнавте вие толку близки? Ја у еден тебе, јас... Ја не се дружав со нив, нели јас... Со Боки, со Серги, они излага, они тебе никогаш не те дружа, од кај испадна, ти со Лила. Епа, ако снима Боки, и сега мора да биде некој тука, знаеш. Не знам, не секијам како беш. Ја Лила, знам 100 години, нели професионално сам се работувала, сум ми вадил трачен. Добро, види, ајде не биде дека јадеме гомна само, да, може би, не сам, еве, не, простор, здраве, жива, деки... простор, ако сака, нека си каже она, слободно. Нема, кажу да ја те разбирам, види, ја, еве, како гледач, не како сега. Ама шо да каже? Искрено, ја, како гледач, гледам нова, е стварно жално што, барем едно фала што ама не кажа. Ама шо да каже? Што да каже? Да не дошло ми каса да ме види кафе да пиеме? Ако и треба, цел дан беше таму. Од сабале до вечер не можеме да избркаме од Микаса. Кај си се абе, Срцка? Ете, ти сме здрави и живи. Канцерот е позади нас. Па ја нити се пожалев дека имам канцер, нити интервјуа дав, ме зоболе Куров за јавност, разбираш? Кај си да ми кажеш фала? Ко сега тебе, да ти направам свадба, да ми речеш доки ми требаат пари за свадба, да ти направам се розово и утре на улица. Па ке ти кажам, пичка ти матери да застане, поздрави се со мене. Така, не си добивам ја ова од мојатеско на споени. Лила си е Лила, не знам живот и мама. Сакам да кажам, јавноста не ги знае овие работи, а треба да ги знае. Макар останал и сам. Така? Така. И телефончо да не ми задзвони, макар мирно спијам. Сум помогнал на сите. На тоа Агнеса, па ја не знам сите спонзори што ги рекламира се мој. Еве, Дивиен, Станко, Петко, јас сум ги нашол. И утре да ме лаеш како војган што го лаеш денеска. А го ставаш на стори, за мене не е нормално. Затоа ти викам, Хелена Роза Луѓе, ќе имате шанса да запознаете нашиот подкаст. За мене е една од најголемите печкети на сите времења у Македонија. Водител number one, човек пред се, жена борец, што почна од нула, заврши на дното, се крачи горе, еве во Нов Зеланд, живот живее. А не се бавта тука со вакви ретардирани будалетини. Марион с македонец вика, па јас сум ти пример, јас борам балкански на стрибо и мешам македонски, српски и хрватски, намерно не ме гледам македонци, зашто љубомората ги убава што сум успешен, не, тоа е нашата македонче. Ова инаку, наше, мисля македонеца, зборува на српски, е многу популарен ке српската публика и на балканската, освен во македонската. Добро. Така да, мислам многу повеќе треба да биде заслужува, одличен си брат, голем поздрав до тебе. Мате заболе курот што ќе кажеш македонци. Секрет Луна вика, имав грешка мислење за тебе, Зоки. Големата душа не треба ни да пуши за да има пари. Дали ќе има подкаст со Давид Давидовски во петок? Да, да, петок правиме со Давид, нели? Зоки? Да. Значи требаше петокот, нели, да правиме, меѓутоа се чув со него, се случи тоа со Кико и нормално дека ќе поставивме за следниот. Еве вика дека немам коментар. Не, не беше идејата луѓе да плукам никого, да се разбереме. Само се окажав моето мислење. Што така ми тлееше тука. Мислам, види, ја ги знам овие сите ствари. Абе, Стефа. Ама не очекував дека денеска ќе... Значи, немај мене да ми се курчиш у животов. Си јадел, си пил со мене на масата и ги знам сите ебени и факинг тајни. Знам со кого се ебеш. Кјути трае пред мене, разбираш? Прави ми лица, како викаат, непријателот до тебе залепи си го. Се знам. А, видам стори некој што рекламира, одма знам кој се кого се ебе. Точно знам. Разбираш? Знам конекциите. Женети, не женети, вакви, такви.
И... Добро са, не е бар сите па, така да. Ако и не е, каже, а една или еден, не постои, дори и аз. Ау! Са така 2400 не гледат. Долно е. Ајде да си одиме. Доста е. Да гасиме каблови, канал да избришаме и све. Не, Стефан. Сакаат искреност луѓето. Тоа е тоа. Зошто да кријам, ми се уваат, зашто не те гледаме со Лила? Викам, немам време, ја немам време, она. И сега се викам у себе, зашто не ги лажам, бе, луѓево? Зошто не кажам ја шо направив за лепотицата, а што добив? Зошто не го кажам тоа? Кој ќе ми забрани? Никој. Еден Господ ми е сведок. И крај. Никој. А ти биди пичка, па седни тука. Ако си најголемата ТВ звезда. А реално не си, јасно поголема. Не знам после ова што треба да каже, искрено. Е па Стефан, не ми јасно мене. Го ти кажа, учи од мене. И плюкај све. Ако плюкаш све, ќе ти го лижат газот. Мислиш? 100% сум сигурен. Плюкај све. Па не знам, макар... ја не сум сакал. Па ако не сакаш, тоа што го јадеш. Јас сум простувал се. Ја не сум сакал, така ме направи шоу бизнес. Јас сум простувал. Да бидам суров. Јас не знам, не зашто па од друга страна па ќе останеш сам. И што ако не останеш сам? А што да седам со 6 кијени околу мене? Да се чудиме кој ќе ја плати сметката? Пошто нити има змији во джебот? Така. Или да најдат некој ебаш да плати? Да го викне и го чека да дојде? Зато остануваат други сами, зато остануваат. Е, па еве се врати ми, ми викаш себичен сум. От кој аспект сум тоа што јас себичен? Така, например... Сакаш, еве, јас не бев таков, последнава година гледам само за себе мојот успех и мојата среќа и на луѓето што се околу мене еден двајца, толку. И ако вече вас не сакам нешто го направам, а треба ради тебе, не го правам, разбираш. И сега себичен сум, а себичен сум станал од тој аспект, затоа што и мене ми се десиле 300 ствари, сега не сакам да ги зборам јас, меѓутоа, ето, од тој аспект сум станал. И сега другите ќе кажат, баш е и кумов, пред некој ден ми вика, ме вика Петоков, например, да излезем и ја Петоков има фемер друго договорено. Хипотетички зборам. Брат ми вика, не беше ваков, ми се свиги, не ми се свиги, си научил да бидеш за себе најдобро, меѓутоа стануваш себичен. Да, станав заради тоа што те повредили најблиските. Ај види го ненешниот подкаст, ова е се од сега. Види ги пораките на луѓе што знаа дека сум искрен. Еве ги пораките. Не ги отварам, е глупо да ги отварам. Разбираш? Е тоа е тоа е подкаст. Реален, искрен. Доста више глуми ме лудло. Па не се искрени вака другите. Па не се. Види тоа што се направило. Јас сетска немам што да изгубам. Што ќе изгубам? Вронг. Ми ги праќаа дома сметките. Ми купија кола, станови, куки се сам се купив. Што можам да изгубам? Не би се дома ни ги родила мајка ми. Денески може најголеми фанови. Па са сетска. Допрва ќе имаме. И јас се измори виш. Види ги пораките, Стефан. Ова се твоите гледачи. Нашите гледачи. Наши. Пала ви на сите. Многу ви има, не можам да ви вратам. Не си себичен, Стефан, само си почнал да се цениш повеќе себе си. И тоа држи вода. Па тоа е реалност. Затоа што гледаш што се случува, како се случува. Ама, медитираат без Стефан така работа. Треба да си направим една вака сесија и да земе да се испотвориме сите. Не, некоја девојка су ме расплакал на подкастот. Девојче, и да ја плачеш, јас сум плачал. И која ме било криво, стварно. За себе не сум барал пари. За себе не сум рекол телефон да кренам да речам ми треба помош. Тоа е вистина, луѓе, за подкастот мојам неколку пати кажам и може да среди ако сака и не средува. И ми вика за секој друг ќе побарам, за себе нема да побарам. И стварно е таков. А секогаш сега логомна за Зоки бил ваков, бил таков. И не знам дали се сеќаваш тоа првото интервју кој го најавивме на овој подкаст, кога кажав на сите дека е време да го видите Зоки во светлото кое што го видов јас. Затоа што еве јас кога бев во еден ТВ, кога имав 20 години, кога бев опкружен кој што викаш што хенија, неискусен, наивен, сите сакаат да те искористат бидејќи во тој момент си интересен, убаво младо дете, знаеш. Ти беше единствениот кој што ми даде вистинска подршка. Па, така, од аспект на совети, без никаква корист, никаква позадина. Така, и затоа дојде денеска доја момент кога може јас на тебе да ти подадам рака, можност и шанса за да се појавиш и така да бидеш тој што си бил. Точно. Али така е, ти ја користи добрината. Да. Ама сега јеби га, тоа е животот. Шо испадна од подкастот? Шо ги ставаме наслов после ова? Ама Стефан, знаеш ако, види, некој други времења ќе се замислам, ќе речам, чекай, претерав малце, зошто луѓето брада знае дека собирав пари за Лила? Дај луѓе, јас собирав пари.
Тоа го кажувам денеска. Какви пари си собирал сега? Донации, да ви помогнам. И сега, тоа е тоа, вистината е таа. Се јавува по телефони, кој не е нормален. Бе фати паника, жената беше болна, доби канцер. И ја тоа го дежувам многу емотивно. А мене ми се дешава истото, ама јас кјутам за себе и операции поминав. И што не поминав, само отидов во болница, сам се оперирав, сам се дојав дома. Никој не знаеше, освен мојето семејство, сестра ми и мајка ми, и внуците, и Лила, и Спаса, и толку, и Сферки Елма. Знае за мојот канцер, а не се ни пожалив, ни типа некому реков, ми треба помош, ми треба, дајте 100 евра, дајте 50. Не. И јас го правев тоа за другарка ми Лила. Ја стојам за тоа, стојам за секој од моја реченица и да беше порано ке се покрив. Кажа, бле, нема смисла. Зошто бе да нема смисла? Ако нив не, ако не за неј е срам, тога зошто бе мене да ми биде срам? Така? Добро, ти си го брал тоа од душа. Да. Колку да те повредил, колку да се повредил ти неја со тие неизени фоловерси, да ти ја имаме фоловерси, да не си малолетничка, не имаш 50 години, и сега ти да ми кажеш, ау, Лазаров, не доаѓам таму. Ќе му држам рейтинг, ќе му дигам рейтинг. Како беше ќе ми дига рейтинг? Па зашто бе, Лила? Ако се ти 50 кусур годишна жена од детишто за тебе... А не би ли фер, еве, кажи, дека кога дое тогаш ти, пошто јас гледав дека сварно ја сакаш, и ја го ценам моментот што тебе ти е близка, близка, и гледав дека имаш емоција, иако јас стварно, после сите тие глупи муабети, јас нямам кон неја никакво убаво мислење, ама што да ама шо ти реков, окей, јас сум помлад, нека дојде и ќе се извинам јавно, да. Само заради тебе. Заради никој друг. Така. И дали ти реко викнија, значи нека дојде, ќе направиме убава енергија, ќе ги решиме односите. И што ти вратила на тебе? Ја ќе му дигам на него рейтинг. Па така беше. И јас ти кажав, Лила рече вака. Ни окей. Добро да ја не. Ама мене ме заболе. Мене ми беше за тебе затоа што јас знаев дека ги имаш ставија. Ама на луѓето не им е гајле Стефан за тебе. Им е гајле за нејзиниот, за нивниот живот, нивниот џеб, нивната нивниот комодитет. Кој те ебе, разбираш? Ако можеш да ми се јавува по 5 пати дневно и 20 пати дневно и 3 сати да правиме мојот телефон да ја кренам енергетски зашто жената имаше канцер, тогаш кај беше за окифаци? Ке тебе дома, секој втор ден. А сега се излечи, папала маца, пупу не важи. Не ми се јавила со месеци. Не е срам да каже, чекај бе Зоки, ти беше тој до мене како ангел, ангели бев чувар. За себе ти кажам не глеав, ја бев со големи маки. Сега да се слобакам да те покажам, то кава имам, како се вика, лузна. Ама таа ме подсеќа за некој време, ја кај што, нели, те вика Господ, застани, не оди више тука. Се тргаат самиот патот, како ѓаволи, се разбираш, со овој крст. Е, вака им правам. И они бегаат, разбираш. Така, не ми се правите пички на Инстаграм, не ми се правите ништо што не сте. Тоа ми беше мало. Али тркаото се врти. Господ е голем. Денеска си доле, утре си горе, така е, јас возев едно време Ламборджини, па после возев Пежо, па возам сеја Нисан, утре може ке возам авион, разбираш, животот е вака. Ама треба си човек, прец. Треба си човек. Треба си човек. Како, како забори моментот кој реков Лила кола, у име да ја земеме, на твое име ке те ја препишам, како тоа можеш да го забори? Еден крж возеш од Пежо. И ја бев тој што изема кола, Нисан, како мојот, плав, сив. Што го возе на Скопје. Тоа е за окипаци. Имаш коментар? Е, немаш. И ја не би имал. Така да, ајде не ми јадете говна. Стефан запали едно цигарче. Запали Стефан цигара. Јас сум емотивно нестабилен веќе овие два дена. Не знам што да кажам за ова најискрено више. И за други многу работи сум пишал... Мислам се изморив овие три дена. Па, ова е стварно многу вечерно, човек. Имам мислам, за... трябваше да го ставиме вајда, ама не е ништо договорено. Имам не... и за Кико. Немам енергија слушай, да се бавам со ова. Имам и за Кико, што почина детево да кажам. Која ги молев, те молам, внимај. Која ги молев звездиве да ставаат сторинја, знаеш ми рекоја, не можеме. Не верувам на тоа дека се деси. Стефан. Се за Кико се обединивме, човек. Стефан, и тоа го доживеав. Don't fuck with me. Стварно? Да. И тоа. Ох. И тоа е, дечки. Што да ви кажам, јас на вас. Така да правите добри дела, не треба никој да ви каже фала за тоа. Едноставно има кој, абе, кој ги брои тие ваши убави дела. Не правете само зло. Да сте здрави и живи.
Стефан убава беше пораката последна со донација, требаше да ми ја прочиташ. Стана мембер на 3 месеци. Фала ти, бубе, чека, извини. Јас сум у шок. Дај да пробам да ја најдам. Аја, Зоки... Ама, па ти ја прочитав, бубе. Зоки ми го смени мислењето за него 360 степени, се пронедов во муабетот. Ја никогаш во мојата кариера или мојот живот, или колку пореки добивам, не сум се замарал дали ќе им се допаднам на некого, на некого не. Види, мене, еве, са ја прв пат јавно, па ова ќе го кажам. Мер, мене највеќе што ми сметало од увек било тоа како се однесува сите со Боки тој период. Знаеш, човекот каква и намера да имал, шо и да правил, мислам, све тоа е негово. Меѓутоа сите тие луѓе бе околу него и ти тоа го гледаш. И знаеш, у првиот момент кога се случи тоа што се случи, сите го оставија, беше многу лошо и стварно од оваа гледна точка е многу бедно. Ама од таа гледна точка па ја Сергеј, за кој што ти не го почиташ многу, Варошлија, ја ќе го почитувам до крајот на мојот живот. Сергеј е вистински пријател. Сергеј, например, еве и со мене, имало периоди многу во кои што не сме разговарале, сме немале однос какви што сме имале на почетокот, меѓутоа Сергеј бил секогаш пријател, гинел за тебе и славел со тебе. И затоа, знаеш, многу, многу гаден е овој шоу бизнес, бидејќи во момент на успех, во момент на просперитет, те спојува со луѓе кои што во моментот сакаат да бидат заедно со тебе, тие цицаат енергијата само поради тоа што имаат користи ќар. Во првиот момент, мене кога ми се случи тоа со Латас, сите тие луѓе кои што ми беа на емисии, кои што ги поддржував, за кои што гинев и јас, ги снеба. Снема. Па нормално. Е, ради тоа се смирив со Мандар. Например, со Мандар тоа што се случи, меѓутоа Мандар како вистински брат и вистински пријател тргна се на страна и тој момент ме подржа. Ама чека, јас со никого не сум се скарал, тоа е проблемот. Сум немал лош збор кажано. Јас само гледам што се случува, девица сум у хороскоп. Ја скендирам од тука до Велес. И точно знам кој што мисли, разбираш? Да. Али, а биди пичка, направи ми лице, било кој да е, разбираш? Биди мангуп. Излажи ме, ама знае дека не може да ме излажат, сум толку интелигентен, они се за мене пичкин дим, разбираш? А тоа со Сергеј. Ја немам ништо против Сергеј, неговата професионалност, човекот си е супер. Ти кажа зошто ме изнервира. Добро, ама ти не ги одбира зборовите некад, знаеш, добре, звучи многу на моменти. Ме изнервира, зашто го примев многу емотивно заради знаеш кого, и толку беше ја со Сергеј. Добре, и вечава се Сергеј... и за Агнеса, може би на моменти претера се, не знам. Па што претерав? Што кажав дека ми е ова лоша? Што ми се слоши од ова што го видов, зошто да претерам? Што да викам, леле, Агнеса, срцка си, леле, ај ме лака направи ми. Па, вака, да ја скинам фацата. Разбираш? Хипотетички. Хипотетички. Да. Да ги искупам екстензиите. Огради се. Хипотетички. От... Да, не промовираме. Не, тоа ме издадвира. Иначе, Агнеса, нека си живее живот, нека си биде супер, да е здрава и жива, интересна е она, ама тоа не ми се свиѓа. Те плукаш понекога и после најдеш за ебабав. Вика, бе, Агнеса, зашто не избираш со Војкан? Бе, знаеш, он е геј, сите ми се смеат, демека се лажал дека сум од девојка, брука, жива, мајка му, татко му, тамо не знаеле сите. И сега после, нема ли 24 сата, седиш на него и ставаш сторијето. Бе, си ненормален човеч. А знам дека Агнеса сега гледа. И нека гледа. Малко и е. Ке продолжим еден ден. Поише. Така, знаеш, Стефан, у животот Господ ти дава како да се оградиш, кои да ги тргнеш, ти кажав, како и лешинари, цицачина енергија, и ти ги дава некои нови ликови што се појавуваат у живот, кој мене што ми се појавиа Ферки Елма. Ферки ми се појави и јас скрос изгубив перцепција за нормален човек. Реално ти кажам. Се будалетина околу мене. Се. А заради кој имаш изгубена перцепција? Уопшто во животот, тој шоу бизнес изгубив себе си. Сите вредности, морални вредности, гледаш курви кои ти глумат лудило, инфлуенсерки себе за 500 евра, пред мене ги давале парите, разбираш? И ти се најдеш што ти кажеш, каков нереален свет. Каков нереален, а сите се домакинки, само храни мајки, само ова, само она, нема врска, разбираш? Е, тоа ми било, ми го сврте... Како ти обеснам перцепцијата на животот, тој шоу бизнес. И кога ќе сретнам нормална луѓе, дори ми е чудно како да комуницирам со нив. Не постои тоа беше. Разбираш? Тоа беше најголема мака. Секогаш сум се прашувал, ја го доживам и на своја кожа тоа, да, и да. Сум се прашувал зашто да, зашто мора да си забиваме. Јако ги читам интервјуата по порталиве, јас се смеам. На кого? Па нашиве звездички. Кога ќе почитам интервју, вака се газам од смеење, нереално е тоа. Нереално, разбираш. Знаеш, во исто време викаме дај да имаме сцена, се поддржуваме. Која сцена? А е убаво што го спомнувавме ова,
позади камерите е сосема друга прича. Сега да седнеме тука со било кој ќе биде, да, срце мое, те сакам. Да, а позади камерите во истиот момент кога ќе излезеш од оваа врата, они се веќе други. Да. И ја затоа, па затоа и ние младите се испокаравме, веќе не соработуваме и нема и затоа е многу тешко да донесеш гости на подкасти, на емисии заради тоа што ето, Скопје е многу мало. Извини, ај прочитам. Ме расплака со подкастов, ти си голем човек, браво. И затоа немаме сцена, затоа немаме естрада, ја не верувам дека некаде на друго место е вака до тој степен да се мразиме и да се Скопје многу мало. Затоа што многу брзо луѓе. Стига муабетот до тебе, знаеш? Сме седеле на истава маса со луѓе што гостувале во овој подкаст изминатите 4 месеци, после 2 дена слушаш сосема друг муабет. Не знам. Стефан, јас секогаш се што сум имал сум кажал во лица. Мада болела таа вистина или не болела, сум ја кажувал. Не сум правил зад грб, разбираш? Никогаш. Сум ти кажал тебе. Другар ти мандар многу ме нервира. Ама, ете, дојде време, седна човекот. Шо има со него да делам, така? Да. Ете ти. Ма добро бе, да, ја тоа викам, нема проблем. Седна, де си тет, на крај крава, ја излалила. Дојди ке разговараме пред гледачите. Ама нема да дојде. Немам јас проблем. Нема. Убеди ме дека не, јас сум, ти си управо, ке ти се извинам, ја имам доблес, немам проблем. Голема работа, ке си дали извинам. Сум имал, зашто се извинуваш, што е твоје мислење? Ај ти сега мене прашаме, дали Лила има фоловерс лажен? Ја ке ти кажам, не знам. Да. Така, и толку. Или може има, а па нема. Ти текнува. Сега ти мене прашаме, ја ке паднам у несет, Лиле, Стефан, шо ме праша? А ги не се има ли фейк? Па не знам, појма немам. Стварно не знам. Шал. И дека има, дека нема, не изени се. Да, бе, да, мислам, па тоа е суета така што. Види, вака сега, ако речеш Лила е на телевизија 20 години, нормално да има толку фолуреси, па ако за тоа, па ако гледаш реално Агнеса има тама колку има, а која не знаеш што работи? Има професија? Нема. Инфлуенсерка. Стана познато која се разведе, тоа држи вода. Ама сега кога ќе видиш, па ја нема многу фоловерс. Универзум Мюзик. Пресрекни бевме за иницијативата и ангажираност по Сухико. Ева, ти сетска гледаш? Требаш ми. Кингу, ева ти 200 фунти за искреността, секоја чест ги убиваш сите звезди македонски во наводници и добиваш капа бој од Ингланд. Е, Сецка, чао за Лондон. Сецка, не сум ја без овие простори. Не сум. Не си. Кога ќе напишам еден книга, ќе сигурно ќе имам 60 кусур години, ќе издадам и ќе си селам од државата. И ќе ги кажам, со име и со презиме, која колку заработуваш, од кај е колата, од кај е станот, од кај се скапите одмори, тој на кого ме, со кого се ебеше, тој бисексуалец, оваму беше девојка, овај дечко. Го плакаше толку, се ќе кажам. И штама на шоу бизнесот, умре шоу бизнесот, изгости светло. Не, мислам, неко, тоаш конечно ќе ме шоу бизнес. Ќе ме обесат. Ќе ме обесат. Тоаш ќе имат проталија. Како се ебат млади курења за пари? Колку има тарифата, дома го чека жена му и децата. Стар прч. А, да го поздравиме Мантуцк 500. Чеки, Универзум Мюзик донираше 4 евра, фала ти брат. Пресрекни ми ефме за иницијативата и ангажираността со Кико. Се надавам почесто ке сме вака спотени и хумани. Нека почива во мир. Бог да го прости, брат. Па да превршуваме, Зоки. И така, дечки. Или, например, ја секогаш сум кажал, што имаш? Ја поштувам Александра Накова, зашто Александра Накова никогаш не ме демантираше како почна со кариера. Никогаш, девојчето не рече, не е така. Така? Да, така е. Значи, тоа поштувам. Биди пичкетена у живота и кажи го како си почнала. Кој што јас си кажувам. Да не беше Ацок Абрамов, уредникот на Айден телевизија, да не беше Гора Михајловски од Вест, да не беа тие луѓе околу мене, кој што беше старам новинар. Број 1. Ама јас за тоа сум се изборил. Накова беше младо девојче од Гевгелија, згодно убава, дечко ми даја 500 евра у плико и рече направи ја звезда. Тоа те зборам пред 15 години. Она е звезда. Но би ништо не мало шо тоа. Да. Сам зашо и се имало... можело, си имала јак дечко што сакал да ја направи девојка му звездичка. И пликото на рака, цап. Зоки фаќа си го пикна од джеп и ја направи звезда. Шо е толку лошо? Шо лажам? Али Накова има добро за да каже, да, така беше.
Така? Да. И денеска се пријатели, денеска знае да ми се еден прача како сум, за разлика од тантара-пантара. Лазаров, цел подкаст кјот и ја, дечки, стварно немам сила. Он е сега во шок, затоа што стално збориме на оваа тема и стално ја ова му го кажам зад камери. Епа денеска тој е денот, ми спровоцира Агнеса да го кажам тоа јавно. Не, и со дешавкава со Кико, стварно немам енергија за вакви теми, ама добро. Чудно ми е што баш денеска ти дојде да се испукаш вака. Агнеса ме спровоцира, односто Зоки да видиш кога го прати видеото. Иначе немав намера стварно. Ама ете, дошол денот најверојатно, така требало да биде. Ја не се кајам за ништо. Уте пак спија мирно, пак идам на работа, пак се дотарам, пак ќе ми се уваат новинари да ме напрашуваат ово она. Нема да им дам никаква изјава, толку. Нека цитираат. Не, утре ќе има сигурно. Па нека цитираат да... тука. Сигурно ќе има. На свадбата ќе ја правим ли за две недели или да не стигнеме до свадбата? Чекай, да не ти дое Лила и Агнеса на свадбата, ме да преш свадба. Буда литино една. Чекай, пред саа дреме, заедно поклонник обиште. Па добро, да нека се дојде она, ама со мене не на маса. Да седам јас со некој дволичен будалетин на маса покрај Хелена Роза, здрава, жива Игор. Па нема шанси, човек. Вигне се ја таму и нека ти меша. Истото ќе ме чека мене утре. Па и тебе. Гледаш како го прави на Вуйканка? Геј бил. Па шо е кој е геј? Да не ти ја лиже пичката. Будалетино една. Имате ли некој прашање? Леле, пораки, пораки, луѓе. Ти како си, брато? Ке по Марта заспа. Поздрав од Франкфурт, читај! Зоки, после ова сите ќе ти дзвонат да ти лижат ГСХС и ги сецна. Најак си, поздрав од Франкфурт. Поздрав, читај коментари. Ајде, луѓе, пишете. Тај отвори ти коментари да прочитаме малце. Пишете коментари, ајде, што сакате да прочитам од коментарите. Ова трябваше да биде лабав стрим. Ова не трябваше да биде овака. Па сакаш рейтинг и го добиеш. Види, уште колку порека добивам. Затока звездичка сум. Ке ставам наслов. Зоки Фаци удри по Лила Филиповски. Не удрив ја по никого, ја само ја кажа вистината. И сите што сте, да сте здрави и живи, ако ви треба некојаш помош, ако бидете болни, јавете ми се. Ке ви помогнам колку што можам. Па така е, Јордан. Човека? Што поише ги газиш, луѓето поише ги те ценат. Па нормално, зашо да кјутам? Абе, ајде. Кој е бебе? Назаров, сакам да бидеш како Зоки. Не, па, како не Зоки, да може да биде. Како Зоки не се раѓа пак, човек. Да. Ке пати многу у животот. Зоки еден, ја немам ни една порака, иначе... Ја, Стефан, у живот, ми кажат мене, да. У живот не сум прашал некој колку заработува. А сите ме прашуваат мене колку заработувам. Колку да? Ми е платил ми каса, колку земам подкаст од пари од тебе, колку земам за реклами, колку земам... Тоа е најбезобразното прашање што можеш да го кажеш на некому, а колку плата земаш? А тоа мене се дешава секој ден, од близки луѓе. Зашто е тоа така? Зашто се љубоморни бе срцка. Видели на Долче Кабана патик од 800 евра, без да ја бавај. Се чудат. Мислиш дека имаш што да ти вратат на кажа, но денеска сите што беа спомнат? Никој. Ако некој ми врати од ова што го кажав денеска, ја ќе ме го поклонам лисанот, ќе го препишам. Нека седна тука и да кажат, не беше така вака. Ама тета тет. Да, тета тет, без тебе, ти седни тука не и слушай. Не седно бе, тере тебе. Ти слушай. Колку ствари се дешаваат периодо, веќе си фрлам од него, не можам беше. Ја не знам како да реагирам. Сеја дома пијат лексилиум 100%, вака стресат. Да не ги откриеме бачите. Зоки се плаши да не го киднапираме. Кој ќе ме не киднапираме? Не, добро, у принцип вечерова не кажа ниту една клевета, не кажа, лага. Не лага, клевета, ништо не кажа. Денеска кажа ствари кои што се случили со тебе. Па да, со мои пријатели. Затоа нема потреба да се зборат сега нивните приватни животи, тоа се ним. Така си е. Меѓутоа, тоа што кажа вечерова е нешто што се случило со тебе. Јас се спровоцирам само до Агнеса. Затоа што не е фер да кажеш така на... Јас, иако не изборам со Војка, не сум го видел со години. Ке не ја народен го видов, ама јас на Војка не јам кажано лош збор во јавност. Никогаш. Зашто не зборите секој по свој пат? Дечкото ме правил, ме средувал кај него салон. Знаеш кај има салон, кај да, што да, се издуваш ти. Али ова Лудачева, до вчера го оговараше парче го направи, денеска го ставаш на стори, за мене тоа не е нормално. Мајка на две деца, 40 годишна краветина. Разбираш? Добро бе, па ти са... Па не е нормално без Стефан, не е девојче од 15 години. Ајде сега ќе се дружиме, па после нема се дружиме, па пак ќе се дружиме.
Не е тоа. Или сечеш или крај. Убаво ја пиша зоки. Добро реши ги. Хирана кажа крај и крај. Приватно се може да ги решиш. А зашо не биде јавно? Па она е јавна личност, инфлуенсерка Агнеса. Шо има толку лошо? Шо не седна тука да ја кажам некои работи? Па мисля дека после Вардар не и бега. Абе јавно покана до Агнеса да седна. И ја Агнеса следната, следната подкаст, ако има време, дојде да подберам тебе. Може да се смирите. Не, не сме се скарале. Само да ми кажа зошто го прави со Вуикан. Зошто ѝ требаш? Зошто, од шо потреба? Разбираш? А знаеш за шо е потребата? Зашто ги боцка ботокс исти доктор и оваа сега да не плати реклама, го ставила Вуикан. Разбираш? Опасна е. Ако е проруша. Пошто нека ни дека не плаќа. И сега се изликам да изкористам доктора, за да му ставам, како се вика, да си ставам филери. И Вуикан као некоја нели, хуј хај. Чекава, она го договара него, за да оно да сте без пари. Па да, па и ви го сторијето ми го праќаат сега, се смејат луѓе. Луѓе што знаат дека они фактички го говара кај стигне. И сега најнаш вика, види го Вуикан. Детето несвесно влегло во оген, оваа сега докторот го промовира Коста и става стори. А неке да го види, наводно. Разбираш? Марко Мартиновски, 10 долари, фала ти, Зоки, конечно искрено, браво, поздрав од Тони Мишевски од USA, те чека на много свадба. Ани, многу врати ки затворам. Те чека на не изе ки затвора, многу врати, после ова. А зашто чо ки вратам? Затоа што ми е жал така да му прави на Вуикан, бе. Шо ако е детето, како и да е? Разбираш? Зошто го врегаш? А си со него на маса. Тоа значи што ти за мене утра. И за тебе, и за Марта, и за него. И јадеш пиеш. Но батали, што сега се батали, ама не е убаво така. Јас ти кажам со Вуикан не зборам, никам да го видам у животот више, вака да ми се доближи, ама вака ќе му направам здраво, Вуикан, здраво, толку. Разбираш? А не да го ставам на стори и да викам, шалили смо се, сега сме френдови. Не сме. Така? Зоки фази, фала ти вечерва што беше гостин во само вистина. Вечерва вие и ние имавме право. Мајка, ме имам на сите. Доста беше тоа лицемерие. Доста ми е више од тоа. Стварно, Стефан? Зоки монолог. Луѓе, некој нека дое, нека седе на моје место и... Шо да му кажам, жити Господ, јас... Буле не кажа ништо, ка се искарам што ниф. Ваше си е да се искарам. Пусте ме да се искарам. А јако ка се карам, знам како се карам. Немам енергија, јас пак ја ти кажам, многу сум изморен од овие дешавања 3-4 дена. Може би да го правевме муабетов за 10 дена од сега или после свадбата. Да. Сварно ми е преку глава од негативни работи. После нека помине све, ке седнеме тука, па нек... може на крај, после знаеш, септември дека... сами ке си тераме па, подкаст. Нормално. Само гледачи да се вклучуваат и готово. Од овие што се прозвани, бе, никогаш нема да ми пишат порака и да ми се јават. Ако треба да се дролети, ако ми пишат, разбираш? Мислиш дека нема ти сега? Ова треба да беш срам да ме пишеш, да ме биде, да те биде, да те тресе раката кога ми го вртиш телефонот. Чеш, чеки да неке ми крена. Треба да си ненормален, ако си толку интелигентен, краја ставаш, тука ме забораш дека постојам. Ако си паметна. Ако не си си го јадала. Е, бачите се тука, у ракца. Следен подкаст. Па да видиме како се лиже сладолет. Не гледам подкаст, оки, Агнес и Лила. Тоа ќе биде хит. Леле, жени, без нив не можеш. Жени се у пичко матерци, гјаволици. Поседи бе, зашко ќе се жениш, ќе немаш време да влогу сатат на YouTube, леле. Така, колко е сат? 12-15. Леле, ајде си уди, ми треба да се бањам. Луѓе, гаси ме, значи утре... Требаш ми, требаш ми. Не знам шо да кажам, најсилно после све ова. Чао, бе, ќе се гледаме, ако ми треба помош од мене, звонете ми. Пишете ми порака, ќе ви помогнам на сите. Фала ти што дојде. Фала ти се цкира. Фала на поклонот од Крузел. А овие како беа? Сач кафе и сач пица. Сач пица, сач кафе во Изгейт. Изгейт Лапензи. Да. Фала ти што дојде. Гледаме. Чао. Јас да одјавам. А се гледаме у петок. Се гледаме у петок, да. Ја, утре да ве повикам да дојдете сите на хуманитарниот настан во Штип за Кико. Парите ќе бидат донирани за друго дете. Не знам што да кажам после овој муабет вечерва, ваше си е да си пишете некој коментар и ви посакувам добра ног, убаво расположение и дали требаше до сега се купи карта, има карти на билетара на самиот настан, имате и на мојот Facebook и на Instagram сите други информации. Добра ви ног и... Добра ви ног.